Dami i gospoda, Milenko Nedeljkovski. Dragi gledatelki, почитувани гледачи, добро вечер. Во годишната сезона на мојот малку видоизменет шоу ќе има неколку емисии каде што ќе имам надграден, додаден квалитет за да може темата да биде разработена и обработена врвно. Ќе во делот тие емисии, неколку, нема да се многу, ќе поканам гостин кој ќе биде релевантна фигура да може да одговори на прашањата за кои би сакале да дебатираме во емисијата. Вечерашната емисија е посветена на економијата, пред се македонска, меѓутоа малку ќе разговараме и за светската економија, и затоа се решив мој на моите гости и пред се ваш гостин да е вице-премиерот на владата на Република Македонија, Владо Пешевски. Владо, повели. Добро дошол. Добро те нашол. Кога имавме емисија пред година и нешто колку беше, ја завршив емисијата со едно прашање. Прашањето беше дали е државата во сигурни раци. Оваа емисија, повторно со тебе, сега ја почнувам со истото прашање. Државата дали е во сигурни раци? Па би рекол, во посигурни тешко да може да биде. Имаме тим на луѓе кои што е истиот од времето на емисијата кога беше, од предходните так. Избори. Народот проценил на изборите дека тимот е добар. И тимот кој додели... победува. И ја додели повторно власт. Да. Да, тимот кој победува не се менува. Значи, јас сум еден од луѓето кои постојано се расправа и во емисии, и во дебати, и на Фейсбук. Тврдам дека во Македонија нема беда, нема мизерија. Во однос на другите земји во светот. Сум прочитал многу земји, знам што е вистинска беда. Има сиромаштија, меѓутоа беда нема. Тоа е едно што тврдам и второ што тврдам е дека нема толков број невработени колку што се пријавени. Знаејќи, контактирајќи со луѓе кои се во приватниот бизнис, кои сите плачат, не може да најдат вработени, не може да најдеш добар келнер, не може да најдеш добар кувар, не може да најдеш добар ова, она и така на тоа. Сега, тоа се моите тези, какви ќе се тезите на другите кои ќе дебатираат, ќе видиме. Само едно прашање пред да се впуштиме во емисијата. Тешко ли се води економија во една мала држава како што е наша, во време на волку огромна светска економска криза? Па не е едноставно, но мислам дека имаме, како што реков, добар квалитетен тим на луѓе. Знаеме што правиме. Еве, баш денови имавме неколку споредби на анализи што правиле други држави, што правиме ние. И дури експертите не може да најдат нешто да ни сугерира што не сме го направили. Но... И каде дојде толкаво знае? Вие ли се родивте најпаметни овде во Македонија? Не се родили некој во Србија, во Хрватска, во Мађар, во Унгарија? Па сега не знам, не би одел во таа насока дали се најпаметни или не, но е собран квалитетен тим на луѓе од различни области со релевантно искуство предходно, кои не одјаат не само од политика, туку од реалниот сектор, кои што виделе и во државата и надвор што се прави, ги виделе тие светски искуства, едноставно знаат да направат споредби, да го прилагодат она што е најдобро во светот на македонски услови. Значи, ако сакаш да одговорам на или да искоментирам во однос на бедата, се согласувам со основниот постулат на тезата. Има региони во Македонија каде што навистина тешко се живее, но глобално ако се спореди животниот стандард, квалитетот на животот на луѓето пред 20-тина години и денес, и ако сите имаме тенденција да ги забораваме лошите работи, тоа е сигурно повисок. Но има групи кои што се погодени, имаме невработени и затоа работиме. Има простор за работа, не? Има простор за работа прилично голем и мислам дека тоа ќе биде тема на емисијата. Почитувани гледачи, ваш гостин вечерва, на сите нас, меѓутоа пред се ваш, е вице-премиерот на владата на Република Македонија. Владо, повели. Очекувањето на новороденчето е најпозитивниот момент во животот на родителите, како и за лекарскиот тим во болницата Свети Лазар во Скопје. Затоа размислете за зачувување на матични клетки од папочната врвца на вашето бебе и обезбедете здрава и сигурна иднина за вашите деца и за вашето семејство. Земањето и чувањето на матични клетки досега спасило и лјадници животи широм светот. Болницата Свети Лазар во Скопје е првата банка на матични клетки во Република Македонија и е само продолжение на долгогодишното искуство од оваа област на Болницата Свети Лазар во Софија. Затоа посетете не и обезбедете здрава иднина за вашето семејство.
Свети Лазар. Нежна грижа и топол допир за вашето бебе. Зошто Интермол е мол поинаков од другите? Најефтин во Скопје, најефтин во Македонија и единствен на Балканот. Интермол. Најефтиниот мол за вас. Добро вечер уште еднаш. Зоран Димитровски, Мирка Велиновска, Кирен Аумов, Ивица Боцевски и Дарко Јаневски се луѓето со кои заедно со мене ќе разговараме сите заедно со вице-премиерот на владата на Република Македонија. Тема е економија. Економија е само економија, односно се што е тоа, всушност тоа е целиот живот наш и на единки, и на поединки, и на фирми, и на влада, на држава, на свет, све е комплетно. Бидејќи вака си најдалеко од Зоки, од Жоро, ќе се обидам да му дам на Жоро еден влез во емисијата направи. Имаш гостин кој е вице-премиер. Како би го почнал разговорот, да си во пишан медиум? Што би му... Од кај би почнал да го дробиш? Па јас би го прашал дали владата се раздолжи, затоа што моите информации говорат дека она што го кажа вице-премиерот Ставревски, дека половина од парите веќе се раздолжиле за услуги и за ДДВ, дека до 31 октомври. Јас имам информации дека некои фирми не добиле половина од парите. Значи, како ги сведувате тие бројки? Пред се ме интересира на ниво на влада. Како тоа функционира? Дали имате точна бројка на тие пари што ги должите во однос на враќање на ДДВ и овие услуги за да изведете таков заклучок? Па вака, иако е тоа, може би малку повеќе во доменот на Министерството за финансии, две категории се тука што ги спомнавте. Значи, едно е поврат за ДДВ и таму се бројките прецизни. Веќе се знае колку фирми побарале поврат на ДДВ, се знае каде треба да се врши контрола што според проценките за ризик е потребно да се направи и тие износи се знаат точно. Јас не ги знам на дневна основа, но Министерството ги знае со сигурност и она што го изјави вице-премиерот Ставрски во однос на ДДВ-то, јас лично се подпирам на таа изјава, но сум 100% сигурен дека е точно. Таму е рокот 45 дена доцнење. Па вака, прво, генерално, ние може да дебатираме и околу тоа дали требало да се доцни, бидејќи тоа имаше доста критики околу тоа, различни држави имаат различни политики во однос на повратот на ДДВ, кај многу држави е многу полошо, но генерално сега одговарам на тоа прашање, значи таму е работата сосема чиста, оно што го кажа вице-премиерот Ставрски е точно. И тој износ, верувам дека во оној процент кој што го кажа, мислам дека околу 55% рекува, дека тоа е исполнето. Во делот на обврските што постојат кон приватниот сектор, има две категории, има повеќе категории и таму е малку порастеглива работата. Уште која што правиш една измена на законот за јавни набавки, каде што се бараше согласност во случај на ребаланс, да бараат министерствата согласност за репрограмирање на долгот. И предходно правевме некои анализи и сега состојбата не е така едноставна. Јас тогаш дадов една изјава, имам и предходно дадено, не постои министер, нека излезе министер за финансии, било кој, пред мене и да ми каже дека во било кој момент во историјата на државата знаел колку изнесува долгот. Бидејќи тоа не е можно... Долг во таа секунда. Конкретниот долг. Конкретниот долг, еве и датум ќе му определиме. Значи не е можно да го знаете, бидејќи има прво преку 120-130 институции директно што се буџетски корисници. Тие секој од нив има голем број на договори. Дневни договори. По тие договори месечно, тримесечно, дали се ситуации, ако се работи за градежни книги, се доставуваат фактури. Некои од фактурите треба да поминат низ соодветното министерство, да бидат исконтролирани од соодветни органи, иако може би работата завршена. Кај голем број договори постојат и судски спорови, каде што се спори самото побарување, дали е толку или не е толку и слично. Во исто време, секој министер, или оно што е раководител на тој орган, на таа институција, си го знае кој му е буџетот за таа година и до кај стигнал во трошење на дадени ставки. Значи, тој постојано ги контролира до кај стигнат со трошењето, колку фактури има.
може да се доведеме во ситуација, значи често пати се случува тоа, особено после ребаланс, на ситуација на ребаланс, да доколку ставката е скратена, Министерството не ги пушта фактурите или органот во Министерството за финансии. Она што може да го знае Министерот за финансии и што некој може да го каже, не тие го знаат долгот, ама не го сообщуваат, е платни налози што се пуштени од институциите во Министерството за финансии и кои што чекаат за платење. Верувам во однос на тие што се пуштени таму, истиот процент, она што го има кажано, ставарски 50% дека е исполнето. Така да... Но дали се легнати парите на сите овие фирми, тоа веројатно не е така. Во тој износ, значи, во износ од 50% во однос на датумот кога што премиерот ја даде, она изјава Александар Пала, значи, за време на својот говор, тие се легнати. Тие уште, мислам дека тој настан беше во сабота, се отпочна со платјање веќе во понеделникот. Веќе во понеделникот тогаш, значи пред 2 месеци 20 милиони евра, тоа знам, бидејќи зборевме со министерот за финансии, така да износот од 50% од повратна ДДВ е сигурно и од она што биле наузи во за платјање во трезорот сигурно е реализирано. Но тоа не значи дека сите фирми добиле, туку добиле можеби некои фирми повеќе, некои помалку, но 50% вака разговаравме за тоа кога се правеше целиот овој план. Се согласуваме околу една стратегија на прво се враќа на фирмите на кои им се должи најдолго време. Бидејќи да ги сведеме некако на ист износ или не на ист износ, на ист износ од број на денови на достаење. Бидејќи тоа сметаме дека е најфер. Така да не се одеше со правилото на сите фирми што им се должи, ќе им се плати по дел, по 50%. По 50%. Прво не се платја секој ден на секоја фирма, него како што се чистат налозите. Но, генерално зборено за износот, тоа е тој. Уште едно прашање, само ќе останам на колегите. Кажете ми, дали... Само, дали... Не, уистиот контекст. Дали ќе пронајдете механизам да не им должите веќе на фирмите? Затоа што до февруари, да речеме, ќе се раздолжите. Да ви веруваме на збор дека владата ќе го одржи ветувањето. Но дали постои механизам натаму да немаат долгови? Нешто зборуваше Ставрески, затоа не сум сигурен дека јавноста знае и дека фирмите стопанства дека им е јасно како ќе одат натаму раздолжувањето од владата во однос на услуги и ДДВ. Па видите, значи она што е добро или различно дека се оди со нешто поголем дефицит во буџетот, значи 1%, тоа се околу 75 милиони за едната година и 75 милиони за втора година, значи околу 150 милиони евра се алоцирани за оваа намена. Во овој момент не предлагаме промена на системот. Но не значи дека не размислуваме за тоа. Мислам дека е поважно во овој момент фирмите што поскоро да ги добијат парите, во што поголем износ, верувам дека ќе успееме до февруари да ги вратиме сите оние средства кои што премиерот ги кажа дека се должат на стопанството. Разговарам и со коморите постојано, разговарам и помеѓу себе. Конкретна промена, да видам, значи искрен, не најавуваме во моментов. Дали е можно такво нешто да се случи? Можно е, но сепак не би приоритетисал, прерано е за тоа. Фала те, Жора, може... Еве, Кира, да постои прашање да, ако е у тој контекст. За го затвориме ова. Видете, значи, повторно имаме, како да ви кажам, сега многу нејасна ситуација. Прво, не е точно дека не може да се одреди долгот на даден момент. Не може, може би да се каже денеска, може би не може да се каже за минатиот месец. Но, например, да направите пресек 31.12. од некоја година. И тогаш, барем денеска, имаме таква технологија која што може да утврди на тој датум колку бил долгот. Тоа е прва работа. Втора работа, ако не можел да се утврди долгот, не е јасно како тогаш премиерот излегол и кажал дека, значи, вие мора да имате некоја абсолютна вредност, мора да го знаете колку е тоа, и да речете дека ќе платите 50% до ноември, 100% до февруари или март. Несватливо е, вие сте работеле, сте били менеджери и така натаму, да кажете дека од нешто ќе направите 50%, а да не знаете колку е тоа. Добро. Тоа е вториот момент. Понатаму. Денеска пак да кажете дека веќе сте исплатиле 55%. И повторно лигувате во наредниот проблем. Тогаш ние рековме после таа средба со стопанствениците, тие му веруваа, Велиновска рече, прв пат имаме беса дека некој политичар кажува и тие му веруваа. Жоро кажува сега дека тоа најверојатно не оди така. Кога нема да кажете апсолутната вредност, 50%, 55% од тоа се.
значи не може да дојдете така. И на назад да се вратиме. Викате дали ќе спориме со тоа дали треба да се должи или не треба да се должи. Претставам дека не треба да се должи. Претставам дека секогаш државата ако ги тера сите останати према нејзе. Ако она што е добро што направила оваа држава, тоа мислам дека односно оваа влада, не смее да и се спори тоа дека одлично работи на платата на приходите. Тоа претпоставува дека сите во оваа држава многу по значи без евазија, точно на време, неприсилно се ги извршуваат сите тие обврски. Таа добра особина на оваа влада се тотално како да ви кажам, компромитира со фактот дека не се исплаќаат обврските кон стопанството и само завршувам. Да должите на стопанството и потоа да тоа не го плаќате на време. Морате да признаете дека е еден од начините за тоа како постои корупција во една држава. Не постои, тоа го знаеме и на нашите примери на другите. Дека најголемата корупција се прави тогаш кога стопанските субјекти или лица кои што работеле со државата бараат начин како побрзо да им бидат платени долговите. Затоа мислам дека е уште само ова многу долго време, само со години беше прашуван министерот за финансии, се служувам дека тоа е негово прашање. Со години беше прашуван колку е долгот према стопанството. На крајот тој арогантно одговараше и велеше има ли друго прашање. И наеднаш, 10 дена пред да биде таа средба во Александар Палас, тој велеше државата не должи ништо ни по основ на ДДВ, ни по никој стопанство, ако не се лажеме. Само 10 дена добро, сега, пред тоа. Океј. Пешевски не може да е адвокат на Ставрски, така нема да го ставиме така. Видете, па тоа што зашто ми зборуваме? Добро, тоа го кажа. Вице-премиер дел од влада. Не го ставиме. Мора да се слаги. Затоа да одговори на прашањата кои ти директно него ги поставиш, така? Да. Иако јас имам едно меѓу прашање до тебе. У однос на која држава не споредуваш ти нас, вака да кажеме, која овие сите работи ги има следено? Е така. Со Финска нешто? Тоа е често прашање, ти ми го поставаш мене. Да, со кого јас сакам оваа држава да биде најдобра. Добро де. Јас се трудам тоа да биде најдобра. Сакам Тим Бесинџер, ништо не. Јас сакам оваа држава да го прави тоа како што треба. И сега не можеш ти од мене да бараш да се споредам со некоја држава. Не, јас сакам нешто со ова, па колешките ме ако може да таму право како зашто има право да бара. Не викам не, морам да споредам. Сега не знам, ќе се спремам држава, не знам, лупам сега Швајцарија. Океј, Швајцарија кој што не лужи воопшто, ти ќе речам дека со тоа. Е па добро, сега види тоа, се стварно фини критерии. Добро, да го ставиме. Тоа се стварно фини критерии. Не, одговорам. Не, не, сакав само да видам. И на ова емисија само се извинувам, Миленко, исто така ти велев. Три тајни постојат, не, и Миленко велеше, ќе кажат, ќе видиш дека ќе кажат колку е долгот. И пак ја го немаме тој одговор. Имаме само релативна бројка 55. Релативна бројка 55 од ништо е ништо. Вака, значи, оно што се, има два податока, или условно речено две категории во оно што го прашувате. Податокот, значи, не знам Ставрски или премиерот конкретно на кој износ мислел, но оно што може да се знае, ви кажав, е побарувањата за ДДВ, оние што се утврдени после контроли и што се платни налози во трезор. За нив износот може да се знае секој ден. Колку е? Значи, јас во овој момент не го знам тој податок. Како кажувате, не... одлично направи владата, 55% и од тоа ако се раздолжува. Еве, вака може да направиме. Ајде. Бидејќи се 2% предвидени од бруто домашниот производ, мислам, треба да го прашувате Ставрски за ова прашање, но се едно, па, еве, индиректната калкулација, значи, ви околу 150 милиони евра. Излегува дека бил на датум од кога било сообщено од страна на премиерот за време на таа пресконференција, односно на тоа обраќање негово. Но, дај малку да бидеме реални. Ете ти сума, се задоволен си сума? Добро, не си. Не, ама знаете, пошто... Не, е сума. Може би да го довршам прашањето, ќе те слушаш, ако може да го... Се слагам, добро. Не, па он ме праша да ви сума доволен. Да. Значи, 55%, мислам дека тој беше цифрата што е кажена, верувам дека се однесува на износот што се барал за ДДВ како поврат и оно што биле платни налози во трезорот кои што не биле реализирани. Значи, тој износ го знаеле, тој износ го утврдил Ставрски, го соопштил на премиерот, премиерот излегол и го кажал тоа како податок. Значи,
го знаеле во тој момент и не, го сообштили. Не, бројка ни тогаш. Не, не, не. Јас велам оно што може со сигурност да се утврди. Видејќи, беше речено, еве, во приватен сектор. Не е исто приватен сектор и држава. Значи, не се во иста ситуација, не функционираат на ист начин. Например? По многу примери. А, да. Значи, прво, државата има функција и одговорност кон целото општество. Така. Фирмата има собственост и собственикот се труди избора, да се максимизира кон себе. Кога кажете вашата компанија, може да имам довршам од 55%. Вие знаете таа бројка. Може да го довршам одговорот. Па, не може да го довршам одговорот. Може. Второ, за време на кризата, Македонија е единствена држава која не ги зголеми даноците. Ќе доеме на таа тема, бајде. Значи, единствена држава и се уште имаме најниска стапка на данок на додадена вредност од 18%. Не се должеше и не се касаше за плаќање на пензии. Значи, збориме за плаќање. Државата има многу повеќе функции за плаќање. Разводнувате работата. 55% не знаеме од што се и не знаеме колку е долгот. И јас се сомневам дека тоа е така, бидејќи немаме апсолутна вредност и владата не се разложила. Добро, би било фино да може да одговори. Ама ова не е одговор веќе. Па добро, ама ја тебе кога ти влегувам во збор, ти тогаш се буниш. Не, ова не е одговор, се одиме на друга тема. Ја фали политиката економска натаму. Ке дојдеме на доносите и така натаму. Ти сето тоа мора да го гледаш во контекст на целата ситуација. Значи, државата има обврски за платење, значи, не само кон компаниите. Так. Има обврски кон своите вработени во државната администрација, кон професори, кон так, пензионери, кон одија што прима социјална помош. Кон сите тие не се доснело. Во време, кога била криза, знаеме добри луѓето знаат кога се доснело, кога немаше криза. Кога се платја и пензии, и плати, и социјална помош со месеци доснење во различни категории. Во ист период имаме ситуации каде што се згремуваат и плати на администрација, и пензии, и социјална помош. А државата е различна од компаниите затоа што мора да се грижи за целиот народ. Значи, во еден момент треба да направите избор во ситуација на криза, дали ќе ги зголемувате даноците, дали ќе отпуштате вработени, дали ќе намалувате социјална помош, ќе намалувате субвенции или нешто слично што многу држави го направија. Вие избравте тоа, да имаме... не плаќате на стопанството. Значи, тоа е заклучок од сега. Најмалите... Да заклучиме така. Значи, вие точно... избравте да не плаќате на стопанството. Не, да се а плаќа како? Со успорено темпо. Тоа е не плаќање на стопанството. Не, тоа е плаќање со успорено темпо и сега тие обврски ќе се регулираат. Тоа е најмала цена што ја има платено било која држава која што поминуваше низ економската криза. Баш така најмала цена, затоа сме во рецесија. И тоа меѓународни... Цела Европа е во рецесија. Цела Европа е во рецесија. Значи, така да... И затоа имаме раст од 2,5% годишно од кога ВМРО дојде на власт, просечно. Вака, можеме вака да поправиме, да направиме една корелација. Колку бил растот на БДП на светско ниво, колку бил растот во Македонија со различни влади. Она што ќе констатирате, јас сум ја правил таа корелација, дека во времето на СДС, значи го постои прашање. Да го оставиме гостино, тоа не гостино сите нас, не само тебе. Растот е ист со оној што бил просечен светски раст. Во времето во ВМРО ДПМН, растот е двојно поголем во просек гледано од светскиот раст, кој имало пат на светската економија, во Македонија дој бил половина... Колко е светски раст, извира, од 2007 до 2012? Значи, можам сега вака да ви ги излишам како податоци. Не, ви више кажавте дека бил... Не, ја го знам како вако водал сега. Точно. Не е точно. Колко е просечниот раст на ВМРО на владата на ВМРО ДПМНЕ од 2007 до 2012? Ние не сме на квиз сега, Кире, да се разправаме. Не, ама како може? Не сме на квиз, ама јас не би го поставил ова која вие рековте. ВМРО ДПМНЕ има поголем од светскиот. 2007. 5%, 6,1%, 2,9, 2,9, 0,9 е пат само во една година. Ага. Ја не знам како израчунате вие 2,5 просечен раст. Просечно, значи од 2007 до... Значи, ако соберете 5, не, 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 6, така. Не, не, 3, мистре, тоа не 3 и 0,9... Не се рачуна, така. Видете, во целиот период до 2006 до денес, оваа економија, без нулава да ви ја додадам од оваа година, вие имате кумулативно, колку сте стартале тогаш, до денеска 16% раст на бруто домашниот производство. Добро. Ако одиме на тоа што вие го рачунате, сега ве гледам кога кажувате 1% од БДП, ви кажувате дека е колку милиони тоа? 75. И тоа значи дека рачунате дека БДП бруто домашниот производ сега е 7 милиарди и 500. Знаете со која бројка оперира Министерството за финансии? Која пресметува јавен долг? Со проекцијата за 2012. Која е проекцијата? 7 милиарди и 900.
Значи тука веќе имаме еден проблем. Министерството за финансии. Зошто е проблем тоа? Па како, зашто е проблем? Па така се рачуна. Како се рачуна? Спрема проекцијата, значи он си го рачуна спрема проекцијата. Па која проекција? Зборев за 1% од ланскиот БДП. Па која проекција? Се вадите еден податок од едно место и сакате да го потребите на друго место и да импутирате нешто. Ама не, не импутирам ништо, него затоа. Сега, Кире, да... Ај само шедна шо може да може да може и други да дадам. Колку рековте дека е просечен од раст од 2007 до 2011? Видете, не е просечен така што ќе го земете и ќе го поделите по сите години. Колку ви рековте? 2,5%? Кумулативно 16% растела економијата во период кој ВМРО ДПМН дошла на власт и до денес. Тоа на 5 години, така? Не го дела на 5, на 5 години, него тоа се... Се на 6 корен. Така е, така е, министр. Така е. И тоа, ако ќе го направите, излигува нешто по 3, тоа е... Не, вака значи. Математиката сега, неам дигитрон па да ја рачунам, ама стапките на раст треба да ги повторите. Па тие се што ги кажа. Па така е, ама така е излигува. Само 16%. Една година, кога економијата во светот паѓала 2% во 2009 година, Македонија е падната 0,9. Втор најдобар резултат во Европа. Добро. Добро. А 2007, 2008, 2010, 2011 се стапките, значи 5, 6, 2,9, 2,8. Добро, ти благодарам, Владо. Те мала Мирка. Значи сега ќе има прашање Мирка, меѓутоа претходно Кире. Значи, сега доби сума која ти ја ветив, 150 милиона ти кажа. Не, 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 тоа не е сума. Тоа не е сума. Значи, доби сума. Видете како тоа. Добро, ти можеш да не рачуна сума. Тоа е прво. Второ, министерот кажа дека дали ќе дое Ставревски, ќе дое Ставревски, кога ќе дое време и кога ќе го викнам јас. И трето, те прашувам кога некој ќе се осмели од СДСМ мала кога дојде. Кога ќе го викнеш ти? Ја ве го викам Бранко Црвенковски, ќе дое едниот петок. Вака. Мислам дека ова е менување на малце на концепт. Не, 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 јас добро е. И добро е да го поканиш наредниот пат или некојаш натаму кој ќе биде економија, некој соодветен од Не, не, еве Бранко Црвенковски ќе викнам едниот петок, ќе му кажеш ја дојде. Бранко Црвенковски може да го викнете и не знам не дали, за друго дали ќе дојде или нема да дојде. Викнете било кого. Не можам да викнам, морам да викнам нешто што е релевантно, не можам да викнам гатач. Па еве затоа пандан, наредниот пат или некојаш за економија викнете го таму под председателот кој е заложен за ова. И мислам дека тоа е фер. Не може да е пандан, ова е држава, тоа е таму една од партиите. Се ова е држава, па де ова ВМРО ДПМН сега. Не е пандан. Ти кажи ми Бранко кој ќе дое вака да одговара, тоа ми е прашањето. Ова е ВМРО ДПМН. Не, не, кој... добро, и Бранко е СДСМ. Кој ќе дое Бранко да одговара? Кога сакаш, кога не можеш да дое. Еве викнеш. Јас да го викнам. Па кој да ја? Па јас сум ти домаќин на емисијата, јас да го викнам. Покани го ти, ти си го поканил. Не, ја го викам, не дојде. Па добро, решил кај тебе да не дојде, има некоја причина може. А, така, добро. Може би има некоја причина, сега ти кажа. Не, не, не. Али... Значи нема храброст, како што има тоа луѓе храброст, да се соочат со Па нема некоја голема храброст, не ме оставите да кажам. Мислам дека е честно и повторно заради... Ти беше премиер, не знам дали знаеш. Влади министри ме во момента губиме време на глупости. Пола емисија ја стварно ова не знам ја. Имаме ретка шанса да поставиме и некој прашање, да расчистиме некоја дилема. Да даеме пауза, ние додиме да испушиме по една. Со Кире прајте си... Не, не, Кире сака со джандарски фори, тука не праја сега. Не праја кај мене тоа и тоа така бива. Од Мирка и сега може да го користи. Што се мирка? Јас сум на твоја страна доста више. Која джандарска фора е тука, не те разбира. Па сума, ти каже сума. Нема сума. Ќе викнеш ли Ставрски, кам викам, дали ќе дое од другата страна, никој не дое. Тоа е снимано. Тоа е менјање. Му кажеш лоша услуга на вице-премиерот. 150 милиони, он кажува по една друга логика, 1% од оваа година од GDP, другата година и тоа не е тоа утврдена цифра од мене која јас ја кажувам, пошто јас многу работам во Министерството за финансии и тој за разбира, ама Семен Ленко сега каже добри цифра, тоа не е индиректно толку изнесува она што е зголемување, но зголемување на дефицитот, ама тој нема да биде само за враќање на ова. Може да се вратиме на емисијата. А иначе јас не можам да го викнам Бранко Црвенковски, можеш ти да го викнеш, а добро е да викнеш некој пандан од економија од СДСМ. Мислам дека би било коректно. Јас ќе си земам сама збор, ова така функционира ова друштво. Друштво мртви. Мене ме интересира повеќе од ова, мислам дека влеговме во банални расправи, мада се многу важни, значи, да, јас сакам да знам колку е јавниот долг и правам разлика измеѓу приватен и државен, мене повеќе ме интересира нешто друго. Секоја држава ја мери својата одржливост, својата иднина, својот развој, ако има економија. Дали македонската економија, вака како што е структурирана денес, може да обезбеди
раст без да се фемкаме, без во секоја наредна криза некој да зафаќа, да доцни со враќање на, на ДДВ, со не знам што, дали вака организирано стопанство со само 7, колку што разбрав, бренд производи, со услужна дејност која е усмерена кон Европа, а Европа во долгогодишна криза, ќе може на Македонија да ја обезбеди со ваква државна политика, да ја обезбеди, да речеме, услови за развој. Тоа што даноците се мали, не ги направи фирмите наши по-успешни. Колку што гледам, секоја средба со стопанските комори ви проаѓа во ист стил. Они истураат нови барања према што го тангираат буџетот на Македонија, фала Богу, а за возврат нема ни нови вработувања, ни нови производи, ни конкурентни производи. Колку што гледам, владата им бара и дури и партнери, и пазари им отвара. Мене ме интересира, еве вака, стратешкиот поглед на овој економски тим во владата. Што мислите вие, дали е доволно со тоа, сето тоа што го правите, за да зачекори македонската економија кон нови пазари, да стане конкурентна еднаш, да не мора да нашите приватни фирми, колку што гледам исто овие собственици, се исто што и социјалистичките директори. Мора некоја држава да им го вади. Да. И во тој контекст, пошто не знам дали од Кире и Миленко ќе дојдам втор пат до збор, да се знае само кој е, нели, Ала Пачира поише овде. Што е таа тврдоглава врзаност на оваа влада? Дали сте вие, не знам како да речам, воспитаници или на идеолошки воспитаници на Западот, што не гледате дека нови пазари, надежни пазари, или што ја знам, развој има и во Азија, има и во Латинска Америка. Зошто ние не бараме партнери за нашето, еве, вакво транзиционно производство, кое не е конкурентно, уште и во некои други простори? Ние вака имам чувство дека ќе завршиме еден ден како Грција. Таа ја креираше својата економија на ваков начин. Ситни дуќанчиња, брз профит, оно што го викаме брзи пари во трговија, во ништо креативно, ништо конкурентно, кое може широко да се разигрува. Од друга страна, Германија ни е модел за ефикасна економија и самоодржлива, еве така да ја наречам, која и флексибилно игра на сите пазари, а ние се држиме како да овие медитерански банкрот држави зависници од ситуацијата што ќе ја задеси Западна Европа. Ете така да речам. А таа е сериозна. А да, не е само и Америка, и значи сите, да, економисти светски, сите мислители викаат дека во наредните десетина години минимум оваа криза ќе се осеќа во Европа. Еден е факторот, нели, да, презадолженоста, ама и старе, нема работна сила, не може да се обнови. Да. Ние како оваа мала држава ќе ја градиме да биде самоодржлива и да не пропадне наследната криза, ако со ваква економија и со вакви купи ден продај политики на санирање на штети од поголемата криза? Па добро, прво мислам дека реалноста, барем тоа е моје видување, не е така темна како што вие ја прикажувате. И не би рекол дека ние не се вртиме кон истокот. Ако ги погледнете роучоата што ги има правено владата, тие се во голема време према источните држави. И јас во изминативе 3 години имам посетено Кина 4 пати. Ефектите од тоа не ги гледаме. Ке ги видиме, тоа се сепак долгорочни проекти. Значи, имавме роучо и во Кина, имавме во Индија, имавме во Јапонија, значи, мислам во Сингапур, Малезија, Сингапур, Виетнам, каде се водеше на Блискиот исток. Значи,
апсолутно кога погледнете напарот, тој не е насочен кон Европа, туку токму кон некои нови пазари. Македонската економија сега се соочува со малку поинаква ситуација. Имено, ако се сеќавате 90-тите, главна мантра или она што се говореше кога се критикуваше македонската економија, ни требаат структурни реформи. Не. Требаат структурни реформи, а мал број на луѓе знаат што се тоа структурни реформи, ама убаво звучеше вака структурни реформи. Тоа значи да се појават нови компании кои што имаат нови типови на производи кои што не се произведуваат во Македонија, бидејќи тогашната економија од времето на Југославија била насочена према југословенскиот пазар. Е па реално структурни промени во Македонија се случуваат од 2006 на економијата. А тоа е делот на странските директни инвестиции што ги носиме. Ако го погледнете, значи компаниите во зоните, тоа ни е целта, е да се направи структурна реформа. Таа структурна реформа одговара и на ова прашање што го поставувате вие, на кој пазари ќе се насочим. Не, ама јас зборувам денес... за домашните компании. Видете, и овие се домашни компании. Ве разбрав, и тие се домашни, се... тие се македонски компании, и во нив работат македонци, капиталот е странски. Ние имаме условно наши домашни компании, наши бизнисмени кои што ги извлека парите надвор, па преку Холандија или преку некои други офшор зони се враќаат. Но за нив некако знаеме дека се домашни компании, иако се појуваат како странски компании. Постоја држави кај што е направена и развиени држави, речи си целосна приватизација, не целосна приватизација, речи си сите компании се во, условно во странска собственост. Тоа не треба да не плаши. Нас не треба да не биде целта на домашните бизнисмени да им овозможиме да извезуваат. Условно домашните бизнисмени во смисла на собственици. Ние на компаниите кои што работат во Македонија, кои што создаваат работни места, треба да им овозможиме услови да тие тука создаваат вредност која може да се извезува било каде во светот. И тоа е ефектот со зоните. Значи, тука доаѓаат компании, но не само во зоните. Ако сега ги погледнете овие што ги носевме во Битола и во Кавадарци, Кромберг и Шуберт и Драксел Мајер, едната 2.500 вработени, другата 4.000 вработени, еве, не се во зоните, но тие ќе прават глобални производи, кои ќе бидат конкурентни на глобален пазар, да, а не се ни нема како влада да идете нив да ги нудите. Вот? Јас не... На нема да им барате пазари. Нема да им барате на нив пазари. Они имаат утаман пазар. Не треба да биде државата за... да се создава, да оди да креира пазари. Основната, значи, пазарите си постојат. Вие треба како држава да создадете услови овдека, каде што функционираат, да создаваат производи кои што се конкурентни на светски пазар. Може да го помогнете процесот, значи се разбира, меѓутоа, знаете како, ако реално немате производ кој што е конкурентен, кој сака нека се појави, кај сака да се појави, тоа нема да се продаде. Основната вредност се создава локално. Значи, тука се подобрување на бизнес климата, тука се намалување на даноците, значи, тука се инвестиции во инфраструктура, во енергетика, онолку колку што ги имаме. Веројатно со цел... и во образование. Видите, во сите аспекти. Значи, образованието може би е и најважно, но секогаш ако некој елемент значително недостасува, луѓето ќе го перцепираат како најважен. Оно што е важно е да имате балансиран пристап. И оно што велам, не може ти да го уредуваш станот, ама една соба само да уредуваш. Или го реновираш цел, или целиот не е среден како што треба. Затоа ние во сите области треба равномерно да функционираме, онаму каде што заостануваме малку повеќе, таму да ставиме поголем интензитет. Но, повторно, ако ги погледнете бројките, еве, ја спомнавте Грција, една споредба тука. Грчката економија е базирана на потрошувачка. Значи, таму бруто домашниот производ 90% е потрошувачка, консамшн, она што го, го велат, и они сега имаат сериозен проблем. Кај нас, обратно, ако го погледнете трендот на учество на инвестициите во бруто домашниот производ, тој континуирано расте. 2005 година е прва година во Македонија, во структурата на бруто домашниот производ, каде што имало износ на инвестиции, бруто зборам инвестиции, од милиарда евра. Тогаш е прв пат поминато за 2005 година. 2011, значи ова е тој период на владење, прв пат е помината бариерата од 2 милиарди евра бруто инвестиции во структурата на бруто домашниот производ. Тоа е тоа што ако продолжите да го правите, долгорочно ќе ги даде резултатите. Некаде ќе бидат тоа компании строго во домашна собственост, некаде ќе бидат и меѓународни компании. Многу мала беше искористеността на средствата за инвестиции. Молам?
мала беше искористеността на тие средства? Секоја година е мала. Секоја година беше на буџет е различно од бруто домашниот производ. Ама кога викате долгорочно, не е мала, значи сега да не биде дека јас сум се спремал па ги знам цифрите на памет, историски гледано најголемите ставки и проектирани и потрошени од аспект на реализација на буџетот во делот на капитални инвестиции се токму во последните 5 години. Точно е дека таму има најголема флуктуација, бидејќи тука малци ќе дојдеме до овој механизам како се балансира буџетот, значи кај капиталните инвестиции. Значи, имате голем дел од буџетот кај што нема флексибилност, таму треба да ги едноставно платите социјалните расходи, тука се. Онаму кај што имате малку поголема флексибилност е кај капиталните инвестиции и тука малце на крајот од годината некој пат ќе се прикочи за да застанеме на оној буџетски дефицит што е проектиран за таа година. Но тоа е помала ставка, значи цифрите се 200-250 милиони евра во последните години. Кај ставката на капитални инвестиции оваа година се толку приближно проектирани, ќе видиме колку ќе бидат реализирани, но и ставката на реализација е прилично висока. Таа во време на, значи, последните неколку години е редовно над 80%. И мислам дека минатата година беше околу 89, ако не и 90%. Но јас зборам за реални инвестиции. Тоа е збир од домашните, од странските и од државните. Тие, историски, значи, трендот е позитивен. Јас сеќам на времето имаше дебата кога ќе стигнеме ние да имаме структура на инвестиции во бруто домашен производ на 25%. Па и јас сакам да се стигна. Таа е стигната и во непоследните години го има. Долгорочно колку резултатите треба, резултатите треба да доаѓаат. Видете, нашиот хендикеп условно нова влада зборам во континуитет е во 2007 навака е што мора да работиме во ситуација каде што еве на другите пазари, на соседните пазари, екстерната потрошувачка има свои слабости. И се наоѓаме во Европа. Точно е дека, еве, ако сака Кире, за оваа година проекциите за светски раст се 3,3, за следна година се 3,7 на светската економија. А тоа е на светската економија. Нашата економија е 90% директно и индиректно, 60% и директно, другите 30% индиректно е врзана со економијата на Европска Унија. Тоа е систем на врзани садови. Не може таму, ако гори, кај вас да грее сонце. Кај вас ке има чад. Тоа е сигурно. Меѓутоа, па се обидуваме ние... Господине министре, вакви мали земји као нас, дали може да си дозволат ваков луксус, бидејќи вие бидете, како сте само држава, во еден мандат или во два мандати власт? Меѓутоа, проекциите што се прават за иднината не може да бидат вака. Ние сме врзани за Европска Унија и бидејќи сме врзани, не. Јас не реков дека врзани, јас само ги објаснувам ефектите. Јас само ги објаснувам ефектите. Инаку, за компанија од Македонија, која што е релативно мала економија, каде што внатрешно не може да порасне компанијата ко знае колку, сепак е тоа мал пазар, да биде глобално конкурентна е многу тешко. Затоа е важно стратегијата кон големите да донесете големи мултинационални компании кои што работат на глобални пазари, кои што можат, и такви се овие дел од нив во зоните или вон зоните што се во последните години, кои што може да продават на глобални пазари, значи и на нив домашните компании да им бидат добавувачи. Последно и конкретно ќе ве прашам, за да и нема више да зборувам. Овие се темите мене што ме интересираат. Ако е така вие како што говорите, може ли да си дозволите или каков ќе биде ставот на владата на Македонија по повод еве обраќањето од САД администрацијата Филип Гордон, да бидете внимателни кога овај се вклучувате во ете глобален проект за да си обезбедите некаква енергија јужниот поток. Ние следејќи вакви совети и надевајки се на амбо останавме слеп од црево на Балканот. Втората и уште вториот пример, значи како ќе одговорите на вакви безобразија од аспект на политика, но од аспект на економија ги разбираш. Мулти компаниите или интересите економски на Америка се што повеќе клиенти да врзе за себе и за нивниот интерес. Втората работа е точно ли е дека
кинеско-македонските преговори за инвестирање во Македонија се сопрени од истиот, нели, глобален играч со своји интереси. Е, ако де, да не биде само ја да спомнувам вие, нели, ќе испадне дека сум азијат. Е, па сега види, во економски услови Че Гевара, еве, ја ќе бидам. Значи, дали е точно дека главниот преговарач од кинеска страна, државна компанија, е прогласена за, што ја знам, нели сега во сетот на мерки во ЕСАД да се прогласуваат економски непријатели? Неподобни. Да, неподобни компанији. Дали е таа компанија исфрлена од... Седен збор, Владо, дали има... Ке одговорам на двете прашања. Полити, да. Ке одговорам на двете прашања. Ние како ќе си обезбедуваме развој? Па ја да збор не дојавиве. Джиновите економски во светот... Може на двете прашања на брзина. Значи... Ова не е на брзина, сакам фино да ми одговорам. Па добро е, достан за Ивица, простор за Миленко. Така, ги знаеме сите аспекти и многу повеќе на ова што го спомнавте. Прво, во однос на изјавата, секој па треба да се биде внимателен и да се знае од кого доаѓа изјавата и какви се интересите на тој што ја дава изјавата. Ние во Америка гледаме пријател, но еве да речеме дека тие во својата изјава биле добронамерни и дека ние треба да бидеме внимателни. На било кој да му кажете бидете внимателен, не правите никаков греф. Не се молам, сега немајте вакво но... предање во Велика Британија и во Франција, вакво нешто не може да си дозволи да каже ни ту во Германија. Не и кажа на Германија, ние е Филип Гордон, не може да правиш бизнес со Кина и Русија. Ве молам овде кака кажете ми вие. Како чешкиот премиер што му кажа благодарам на нашиот премиер или председател, што ќе возите Шкоди. Како ти кажа, тоа е многу... Како, ага, извинете, наша задача како држава, во овој момент наша како влада, зборам како шена влада, но се едно и во континуитет, да обезбедиме сигурност на стабдување од што повеќе страни, од што повеќе различни извори на енергенси. Гасот е нешто што кај нас во овој момент е присутен во Скопје и на овој потек од Крива Паланка, но тоа не е доволно. Треба да имате и поголем капацитет на цевката и поголеми обезбедени количини. Стратегијата што е правена и физибилити студијата и проектот овозможува на проектот што е за гасификација да биде поврзувана Македонија од неколку страни. Не само од руската страна, туку и преку Грција, може и преку Србија. Тоа овозможува со преку технологијата на течен газ, бидејќи се прават такви пристаништа и во Албанија, веројатно ќе има такви и во Грција, да може не само од различни точки на влез да имате во државата, туку и различен извор на газа, тоа е значи од Катар. Самиот проект е така направен. Значи тој ќе овозможи, но прво претпоставува дека сте го решили основното прашање. Вие прво треба да донесете, па потоа да правите диверсификација. Ние сега немаме, да ренешам на нероден петко, па капам укроеме, е... уште викаме, чекај сега, да не биде од таму, да биде од оваму. Ние треба да овозможиме флексибилност на системот, проектот е така димензиониран, и не гледам дека државите што во овој момент се снабдуваат со руски газ, се жалат и не викаат, добро, ние ќе прекинеме со користење на тој газ, бидејќи сепак е тој енергетски ефикасен и создава конкурентност на фирмите што го користат. Па на кого се значи, ние не се грижиме во смисла дека правиме стратешка грешка. Исправно е да се поврземе на рускиот газ и тоа се прави. Исто така е исправно да се размислува за алтернативи и се размислува за алтернативи. Но прво треба да обезбедите нешто да имате, па потоа да размислувате за диверсификација. Во однос на... кинеската фирма. Во однос на кинеската. Значи, апсолутно не е точно дека е вршен некаков притисок на нас да, не знам, работиме или не работиме со Република Кина. И процесот е таков да нема главен преговарач од кинеската страна. Оно што Кина го има направено, уште која беше, некаде мислам, февруари месец, сегашниот кинески премиер Вен Джиабао во Полска, се собра 11 или 12 држави и тој ја направи еден буџет и вика, еве, за државите од Источна Европа, еве 10 милиарди долари на почеток, понатаму ќе видиме колку е, повелете, конкурирате си со проекти, ќе добиете преку кинеската Ексим банка поволни услови за финансирање. Барете си партнери кои ќе ви ги реализираат, Кина има многу компании, голем дел од нив се државни, значи
најчесто за вакви инфраструктурни проекти се државни, со кого си се договорите, тоа си е ваша работа. Проектот на воделот на финансирање кој оди преку кинеската Ексимбанка, значи, и тоа е. Условите се наистина поволни. Ние сега за секој проект може да конкурирате со повеќе проекти, предлагате вие како држава, значи во овој случај ние, со која компанија би работеле. И за неколку проекти, за секоја се разгледуваат и по неколку компанији. Точно е дека во еден момент имаше разговори со компанија која е на црна листа, мислам, на Светска банка или нешто слично. Така, така. Но тоа е една компанија. Од таа област има уште стотици други кинески компанији. Тие пристапиле, разговараме со уште неколку други. Значи, тоа не е никаква пречка. Процесот не е сопрен, туку работиме на тоа интензивно. Јас мислам дека во скоро време... Може на ова да се надоврзам само... Како? Купната вредност. Немаат они апсолутни лимити поставено. Не, не, од наша страна. Значи, проекти со кои што се... Ние до колку пари би сакале да земе. Вака, нема лимит. Нема лимит од нивна страна официално поставен. Не мислев на лимит од нивна страна. Значи, ние предлагаме проекти. Значи, вкупната вредност на тие проекти што ги предлагаме во овој момент и евентуална динамика на реализација. Па вака, сега во оваа фаза предлагаме прво да почнеме со еден проект, тоа е изграда на еден автопат, кој што е тука некаде околу 250 милиони долари и евра, ќе видиме конечната вредност на крајот од процесот, бидејќи се уште се прават анализите. Во план ни се уште два дополнителни автопата со некоја динамика, тоа ќе биде за наредни 6-7 години цифри кои што се некаде 600-700 милиони долари, но тоа не значи дека истите ќе бидат и прифатени од страна на кинеската Ексимбанка. Бидејќи средствата не се премногу големи, 10 милиарди вака нас не делуваат страшно, ама за голем број на држави тоа не се голем број на проекти. Јас искам да бидам, ако еден успееме од нив да реализираме, тоа ќе биде добро, бидејќи се сепак проекти од понеколку стотици милиони долари. А со Дунавската долина како тече? Има впечаток во јавноста дека се стиша цена. Не, ако може се... Чекайте, добро, Не, ама ова е една цела, отвараме една цела батерија прашања, да го ставиме во еден поширок квадрат. Ајде, ви се повели. Значи, очигледно... Ти беше подказна овде затоа што задоцна, инако не е... Очигледно е дека постои еден тромб во Македонија, во јавниот систем. Еден тромб врзан со најкрупните инвестиции за Република Македонија. Спомнавме гасификацијата, а тука се и најкрупните развојни проекти, односно завршувањето на мрежата со автопатишта, потоа во сферата на енергетиката, Чебрен и Галиште, Вардарска долина, што спомна Дарко, но и другите проекти врзани пред со енергетиката и инфраструктурата. Овој тромб очигледно е присутен, овој тромб очигледно уште долго ги закрчува, како да речем, економските текови во оваа земја. И очигледно дека се уште горе-долу сме во сфера на најави, не сме во сфера на реализација. Е сега, во однос на самиот кинески проект, гледаме дека Србите со сите знамења мафтаат дека коридорот 11 ќе се гради од средствата врзани со овој проект, така што тоа делува дека горе-долу е затворено кај нив. Од наша страна не слушнаме дека било што е затворено, значи веројатно во друга фаза се наоѓаме. Меѓутоа, мене ме интересира една реална динамика врзана со овие најкрупни инфраструктурни и енергетски проекти. Не само од причина за обезбедување на еднината, меѓутоа тие се критични меѓу другото за едни поодржливи и повисоки стапки на раст. Ме интересира, постои ли придвижување тука и дали натаму ќе се соочува Македонија со овој тромб, што го нарекувам, кој што вечно ги одложува проектите врзани со овие најкрупни и стратешки задачи. Добро, динамиката секогаш може да биде подобра, но мислам дека и забораваме на проектите што се реализираат, кои што се исто така големи. Значи, голем тромб, ако сакате тој израз да го користам, беше и Скопскиот аеродром. Со години ќе се реновира, ќе имаме нов, пистата ќе биде ваква, тоа 15 години се збореше. Тоа се реализираше, а реално и пистата е продолжена, и имаме еден од најсовремените аеродроми на Балканот, мислам дека и најсовремен во моментот. Коридорот 10,
Значи, тоа е автопатот север-југ, Србија, Македонија, Грција. Имаше една делница, која што е најтешка, Димеркапија Смоквица, 28 километри. Проект кој е... се отвори, како е динамиката тука? Не. Значи, рековте на најави, не се работи за најави. Тој проект е 2 години работен, за да се дојде во оваа фаза што е сега. Сега е реализација. Значи, и се употребија европски фондови, 45 милиона имаме грант од ИПА, од ИПА средствата. Значи, тој е грант кој што... Еве, ние сме го земале. Нема, тој грант седеше сега. Каде е реализацијата? Седеше, требаше да го земете. Значи, не, тоа седење, да седе, може било кој, ако е за седење, треба да се земе тоа. И тоа прилично комплициран процес беше. Еден дел од процесот и јас го координирав тука. Значи, тоа е проект околу, заедно со ДДВ, 210 милиони е самиот договор, 10 милиони е надзорот, на тоа додадете ДДВ. Значи, се работи за позамашен износ. И тоа ќе го заврши делот во пак на инфраструктурата, целосен автопат ќе ме потрансверзава север-юг. Зошто го издвојувате тука? Не разбирам. Епа, целата, колко е целата? Затоа што е наша обврска од разни... А, тоа е много важно. Од разни изгори. Тоа е важно, тоа малце луѓе го знаат. Не, тоа во сите изјави го кажуваме. Значи, не се скрие тоа. Значи, ДДВ-то останува обврска наша. Добро, можеме да ги... Да, значи, тоа е во... Значи, имаме два поголеми проекти. Кај автопатиштата, значи, имаше едно размислување некаде на почетокот, тоа стои во програмата и за оваа влада, дека ќе соди на концесионирање на коридорот 8. Меѓутоа, реално, нашата желба, со она што е и ситуација на терен, и светска економска криза, не се подудираат. Затоа што... Па тоа векам, ситуацијата на терен во смисла на густина на сообраќај и бројна возила не оправдува да се гради автопат, доколку го градите по моделот на јавно-приватно партнерство, каде што некој од тие патници треба да наплати патарни и да направи профит. Тој ќе направи ако имате над 15.000 возила. Се обидевме со некои модели субвенционирање и слично, меѓутоа... 15.000 возила на ден? На ден, да. Значи, проекти кои што немаат, така се вика, внатрешна профитабилност во себе, ако одите на модел на јавно-приватно партнерство, стануваат многу скапи. Тогаш е подобро да се оди со, државно финансирање. Иначе, кинескиот проект со Србите и со нас се разликува од модел на јавно-приватно партнерство. Тоа е модел каде што државата се задолжува, взима кредит и наоѓа кинеска компанија која ќе го реализира. Но тогаш влегувате и во делот на кој контрола треба да го укалапите тоа и во буџетскиот дефицит, но и во вкупната задолженост на државата. И тој простор не е неограничен. Кога правите јавно-приватно партнерство, што е многу потешко, бидејќи треба да направите таков модел да приватната компанија заработи во целиот процес, но тие треба со свои пари да го изградат. Значи, нити прирате дефицит, нити се задолжувате, негова е обврската, но треба да го направите моделот да он заработи, тоа е покомплицирано. И обврска е, ако сте одговорен, да прво пробате на тој начин. Затоа што тоа е помал трошок за буџетот. Ако не успеете така, одите на овој модел. Србите не одеа на модел јавно-приватно партнерство, они одат на државно задолжување. Ние ако сакаме државно да се задолжиме, значи можеме веднаш да го направиме. Тие ќе го направат. Бројките дозволуваат. Треба да се биде внимателен. Не е само колку е простор за задолжување, него и колку е буџетскиот дефицит. Значи ние еве сега сменивме политиката, се одеше континуирано со 2,5% буџетски дефицит, сега одиме со 3,5, тие се тие средства што ќе бидат за враќање на долгот, но тој не е неограничен. Не ли е премногу внимателно тоа со 3,5? Па, Зошто има страф Македонија да оди поагресивно? Зошто нема да... економија, не е сигурна дека може да го враќа човече. Да, продуцира долг. Поарно ни е да не се задолжува. Тие 3,5% секоја година те задолжува. Значи, тоа значи дека треба државата да се задолжи. Јас го прашав министерот, не вас да ми објаснува, да што значи бюджетски дефицит. Да, министерот е го... Нема инфраструктура да ја завршим. Значи, ме интерес... Точно е дека имаме дополнителен простор и тој сега ќе го искористиме. Значи, внимателно,
Има мастерски критериум за колку треба да биде степена задолженост на државата, 60% од БДП, ние не сме до таа граница, но тоа е ако имате собствена валута. Ако немате собствена валута, ако имате конвертибла, ако сте членки на пример на Европската унија, имате евро кај себе. Нашата на еврозоната. Во еврозоната, ако сте држава како Македонија со собствена валута, треба да бидете малку повнимателни и препораките од светските финансиски институции дека тоа треба да биде околу 40. Може да одите нешто, ние сме околу 30%. Значи, има просто задолжување, не е тоа не е спектакуларно голем. Не е точно, не е спектакуларно голем. Беше 26. Во однос на другиве големи проекти. Значи, има сега неколку тука. Кај автопатиштата, точно дека тие се во фаза на најава, едно е кој одиме за концесионирање на еден дел од секциите, дел кој одиме со државно задолжување и веројатно со некоја компанија, или со кинезите, некој таков модел, или ќе се оди директно да се заложи државата на друго место, па да си бараме изведувач. За проектот што е по коридорот 8, поврзување со Бугарија, со пругата, за првата делница да се врати во функција од Куманово до Бељаковце, средствата се веќе обезбедени. И кредитот е веќе подпишан, сега се прави проектирање и тоа ќе се тера. За Чебрен и Галиште, знаете што, некој пат треба малку човек да има и среќа. Јас го работев тој проект, некако го преземам која лего во владата, и тој доста добро напредуваше во едни разговори што ги имавме со РВЕ. Тоа е најголемата германска енергетска компанија, еден гигант, со кој што, не знам дали може би сум го соопшил тоа или не во јавността, но ние постигнахме договор дека тие ќе се јават и ќе дадат понуда. Имаше многу посети, многу работа, ангажиравме и експерти, нели, од АФС да ни помогнат во процесот. Една недела пред да дадат понудата, кога истекуваше рокот во Германија, поради инцидентот во Фукушима во Јапонија, Меркел ги смени законите за нуклеарните централи. Побара поголема безбедност за нив, поголеми даноци за компаниите од областта на енергетика, што директно на РВЕ, кој што има, мислам, околу 9 нуклеарни централи, велам, тоа е огромна компанија, им продуцираше загуба од милиарда евра годишно. Тој единствен потек. И тоа се случува еден ден пред на бордот на директори да они одлучуваат за проектот Чебрен и Галиште да го отпуштат. Значи, што ви велам, среќа. Јас очекувам од нив да ми кажат да, одобруваме понуда, од таму стига одговор, покрај тоа што техничкиот тим, значи, постигна целосна согласност, дека се носи одлука сите проекти во Југоисточна Европа, во тој момент што им се на листа, се стопираат независно од нивната профитабилност. И тоа е тоа. Сега го повторуваме процесот со малку поголема флексибилност, ќе видиме што ќе се случува. Врнска долина е приказна сама за себе, прилично комплицирана и долга, не знам колку имаме време во емисијата. Сите овие проекти што се од типот на хидроцентрали, се проекти кои што се познати во Македонија 50 или 60 години. Некој од нив и поише, Врнска долина се заговара поише, може би од 100 години, тоа уште времето кога, да, значи некој канал да се прави. Бидејќи се работи за места каде што има природни услови, препреки да се направи некаква акумулација или езеро. Она што било релативно едноставно за реализација, во Македонија е горе-доле реализирано. Она што е останато за реализација се тешките проекти. Према Грција, за тоа зборувам. Не, тоа е малку. Е, дали тече проектот или е стопиран во смисла претешко е, се откажуваме, не функционираат договорите со кинеските партнери, значи тоа е тоа што јавноста ја интересира. Не, дали е динамиката таа што е била планирана или е сепак забавена? Динамиката од други технички... Тоа да кажете, господине министр, па да биде интересно, наравно, не го интересира сега вие со проценти овде када си... Не е никаде запнато. Едноставно, знаете како, договорот со кинезите не предвидуваше прецизна финансиска анализа на разните етапи на реализација. Сега,
Знам дека звучи комплицирано, ама тоа е вистината. Кога имате 12 електрани, не секоја од тие електрани има подеднаква исплатливост. Студијата која што е направена од некои француски компанији уште пред десетина години, за жал оперира со финансиски и економски параметри од тоа време кога пазарот за електрична енергија не бил либерализиран. Ние во 2015 година имаме либерализација на пазарот. Таа студија е правена со фиксни цени за цената на електричната енергија што ги имал ЕСМ, тогаше ЕСМ во тоа време. И врз основа на тоа се направени приоритети. Да не го земете денес во предвид дека пазарот ќе се смени особено во времето кога ќе се ќе бидат завршени, правите голема грешка. Инаку вие на принцип на груба сила како држава може да тргнете и сега одиме по планот што е пред 10-11 години feasibility студија. Ама знаете дека денешната ситуација е битно различна и знаете горе-доле како ќе се одва од она на која што е направена студијата и оние приоритети од тоа време. Го правите ли тоа сега? Точно, тоа го правиме. И тоа им кажаме на кинезите. Значи, кинезите не ги интересираше тој аспект. Они викаат, дуѓе, ние ќе обезбедиме финансирање, ние ќе градиме. Ама вие како држава треба да го враќате утре кредитот. Дали ви се исплати и која електрана прва ќе ја градите? Тоа не е наша работа. Тоа вие одлучете си. Ние сме тука, знаеме да градиме, имаме финансирање кое што е поволно, може да го направиме тоа финансирање, дајте да почнеме. Они се да почнат утре. А кој го решава овој проблем? Јас не слушнав од вас. Кој проблем? Вардарска долина не е македонски проект, ја тангира и Грција. Има ли пречки таму? Формално, правни, политички, не знам има доволно вода на таму. Не, меѓународните, значи има една европска директива за води и биолошкиот минимум се, оно што е наша обврска кон Грција, да одстраниме таа дилема, е дека од просечниот проток на Вардар треба во секој момент да се испушта минимум 10% од таа количина. Се додека ние тоа го правиме, а постојат историски податоци колку се тие протоци, ние ќе ја исполниме таа обврска што не е меѓународна. Тоа значи сепак дека вие не можете да им ја сопрете водата, ние ќе си направиме брана и ќе им ја сопреме 2 месеци преку летото, ќе ги оценуваме политички или економски или не знам на кој начин. Си има меѓународни обврски договори кои што ние ќе треба да ги испочитуваме. Тоа ќе значи дека немате 100% слобода во тоа како управувате со хидроцентралите, но имате голем степен на слобода. И може да се направи тоа. Да, тромбата е уште таму, очигледно. Каде? Во енергетиката, во инфраструктурата, енергетските проекти. Па се. Па вака сега. Не. Мака тромб малку премедицински звучи. Ништо не се инвестира во тој дел. Ако зборуваме за економски крвоток, во изминатите 6 години во енергетиката, односно само ЕЛЕМ има инвестиции од преку 300 милиони евра. Ако е за вас тоа ништо, тогаш имаме проблем со тематиката. Намалување или изголемување на увозот на електрична енергија? Молам? Дали има намалување или изголемување на увозот на електрична енергија? Па тоа е врзано повеќе и со потрошувачката која расте со поголемо темпо отколку што ние додаваме нови извори. Но тоа ќе се, мислам дека во делот со гасификацијата, тоа ќе се реши. Затоа што голем дел од новата електрична енергија, што очекувам јас во иднина да се произведува во Македонија, дел ќе биде од овие хидроцентраливе, но тие немаат капацитет за големо производство. По апсолутен износ, тие се добри за регулирање на системот. Останатиот дел ќе оди од РЕК, и она што е нов момент, зашто е битна гасификацијата, јас очекувам да дојде од гасот. Електраната што е направена термоцентралата ТЕТО во Скопје, сега рускиот инвеститор планира и сака да направи уште една, таа има капацитет да произведува електрична енергија, значи речи си како еден блок на РЕК Битола. А инвестицијата се гради исклучително брзо. Значи тие се прават инвестиции за година до година и пол, таа е готова, не завзема преголема површина, но користи малку поскап енергенс. Но ако вие го имате гасоводот и имате договор да сте дел од Јужен поток, и тој проблем го решавате. Тоа е битниот аспект. Ние се уште постојано велиме добро во енергетика треба да инвестира државата. Треба и државата, но времењата се менуваат, треба да создадат услови и приватниот сектор да инвестира. Имаме кај малите електрани, 70 ќе се
направат, имаме две приватни на газ, значи Когел и Тето, тие се направени сега во овие изминати години. Направена е Света Петка, значи тоа е нов извор, рек Битола. Јас се стапувам една теза дека ние го градиме рек од ново. Значи таму се отвараат и нов рудник, се прави ревитализација на котелот, на турбините, на генераторите, плюс се подига моќноста. Значи се она што е главен елемент на една термоцентрала се обновува и се продолжува векот како да е таа нова. Еден блок, ај сега малку технички, има теоретски живот од околу 200.000 часови. Првиот блок нешто дури има надминато над тоа и тој би требало во нормални услови да биде затворен. Ние значи правиме целосно обновување на целиот тој систем, но се прави во ОТ. И нивото на инвестиции за секој од нив е како да го правите, речи се одново. Значи, апсолутно е неточно и тенденциозно да кажете, ништо не се инвестира во енергетика. Сега, министре, ми му дал ја збор сега малко. Сега би му дал ја збор на Дарко, иако би имали нешто јасно да си кажем. Па види, визави овие двајца од салонски политичари, Ивица и Кире, јас да кажем, еве пред 10-10. Ама тоа мора да ми дадеш збор. Не, вака... Иначе, не знам што е логиката. Повеле. А ти си Рицко-планински, се, ние сме салонски. Не, јас сум универзален. Ова е супер. Е, сега, значи јас бев, да кажеме, у ТЕЦ Неготино, имав емисија. Таму има у последните 3 години 100 милиона евра инвестиција внутри. Е, па оди, оди... И што? Кој е ефектот од тоа? Еве, нека има 100 милиони. Колку е зголемено производството на електрична енергија? Колку е зголемен увозот на електрична енергија? Тоа е една работа. Значи, ако е нешто старо... Да не се фаќаме за тоа. Чекай сега, ако е нешто старо, ако твоја 100 кец е стар, за да работи 100 кецот твој, треба да се направи ремонт. Не, ти нема да слушаш. Значи, ако е твојот стокет стар... Па ремонт е одржување, тоа не е инвестиција. Тоа е инвестиција, како не одржува? Па ти у кецот каму правиш ремонт... Не е инвестиција. Шо е, не ли е инвестиција? Вие сте машински електрожи. Ремонт, извини. Значи, ремонтот си доаѓа со тек на време ги планирате тие средства и тоа... Како е? Има дел кој е ремонт, дел кој е нова трака. Ти си бил ли у брод гнеотино? Си бил ли да го видиш ископот колкав? Да се остави и тоа да не работи ли се? Што е поента? Ја ти кажам дека има инвестиција. Па тоа инвестиција е редовна. Како не? Ама ти види се. Ти можеш ништо да не признаваш, што е твој проблем. Не, ја не признавам. Меѓуто 100 милиона се 100 милиона кои се дадени таму. 100 милиона се ништо. Е, па видиш. За енергетика. Ништо. Ништо. Може две секунди да прочитам нешто? Па, може. Ти си најпривилегиран сега. Не, па не сум најпривилегиран, ништо. Најпривилегиран со сите. Па министерот каже. Јас најпривилегиран. Има тоа некој друг двајца. Па многу е важно. Сега ти бараш инвестиции, ти бараш како не ја бива. Сега ти не кажи се. Ја прешуваме беки. А истрошивме време. А извини, моли, може друг пат да ни дадеш прашање, ние да... Добро. Не, сакам да ја кажем ништо. Вардарска долина не било битно за тебе. Ништо не е битно. За мене не е битно. Твоите таму нема врска. Не е изградена. Таја заклучим. Еве вака. И немој друг пат се молам да ми потрабуваш во моје име да кажуваш што јас да прашам. Добро, се извинувам. Не потрошивме време, министерот. Ама се, па јас мислам дека на себе потрошивме со Миленко вие потрошите секоја емисија по саат време. Немаше ќе договор имате претходно што? Да, се договараме со Кирил. Ќе продолжите вие или може да кажам само неколку секунди? Види се, Дарко ништо не каже. Договор нема добиен. Ке одите вие? Ти ми кажуваш ти сад, дали сум прашувал, јас за... Добро, еве, ака се извинам преска на прежда, другото ще упаднат. Зашто не може да биде 3,5%... Еве... Не, само да ви кажа. Абе, ајде сега не давиш. Еве, вака. Пушти го да каже човекот. Не, зборувам. Значи, вака. Не, па зборуваш, ама никого не го интересира. 2006 година, експозе на премиерот, само да послушате. Значи, експозе на премиерот, ова е експозе. Програма... Не. За инфраструктура зборуваме. Не, само да кажам. А немојте, тоа е програма со која што добило ова ВМРО ДПМНЕ и натаму ја градила работата. Многу чисто стои. Кие, не ни е таргет ВМРО ДПМНЕ и СДСМ. Имаме комплексна прашање економија. Зашто не ми дозволиш? Еве економија. Ама не давите човече. Ужаскиот дефицит најмногу до 1% од БДП. На среден рок ќе биде. Тоа е експозе. Тоа е пред кризата експозитор. 2006-та, ќе дојдем на другите. Само околу тоа. Ваквата фискална позиција ќе доведе развојна улога на буџетот без притоа се зголеми долгот. И стои. Големи инвестиции,
Во овие рамки предвидуваме реализација на десетици инфраструктурни проекти во транспортната мрежа, при што приоритети ќе имаат коридорот 10 и 8, енергетиката и водоснабдувањето. 2006 година. Реализација 0. Од ова. Чекај. Ајде, колку автопат? Како 0? Колку автопат? Што има направено коридор 8 и 10 до денес? Не е направена делницата од Куманово до граница? Колка? Куманово Белјаковци. Дали е завршено? Не, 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 не. Чекај, прво рече 0. Не, ништо не. Тоа е не. Колку е министре? Колку е? Не, 0 ли? Колку е? Дали е завршена обиколница околу Скопје? Не, сега живе во Швајцарија и 2008 година. Ќе направиме нешто така. 2008. Не. 2008. Кризата денек почнала. Влада ќе продолжи да води одговорна фискална политика со умерен буџетски дефицит од околу 2%. Кире, не знам дали сваќаш дека узурпираш. Не, не, изградба на трет. Узурпираш, дозволи му на колега Дарко да седне да каже две реченици од тебе. Ти пред конференција кој ти сидаш на избор. Пораст, да, ба тоа не ти се допаѓа, били ќе кажувате, ова е премиер, кажува и изполнува. Кажува и изполнува. Па јас ли го кажав тоа, бе, господи? Сите го кажувате тоа. Бизнисмени таму од две заедници кажа. 6 и 8, 2008. Шо ти е твојот проблем? Модернизација и изграда на патни коридори 8 и 10, како и на железничка мреза на истите колори. Нема, ба јас се носе лјути, ја му кажам дека е шаловски политичен. Е, заради ова, не знам на што. Вие не дозволувате да зборуваме, не да дојдам на власт. Па, како? Не му дозволуваме, па се он зборува. На власт се доаѓа со гласови од граѓани, не знам дали знаеш. Така е, во нормална држава. Па вие не ми дозволувате да му кажам. А што е ненормално ова држава? Абе, ова е ненормално. Дефицит од 2%. Вие веќе имате исто, 2011, дефицит од 2% и така надо. Вложувања во нови, сега се кажани, ќе следат 2011, интензивни вложувања на нови енергетски објекти, хидроцентралите, Света Петка, Чеврени галишта, да, Чеврени галишта, Бошков мост, Луково поле и Коропски довод, во проект Вардарска долина, во нови рудници во Јаглен. Па тоа го разговараме. Па има нови рудници. Само уште нешто. Тоа е проект многу воден. Само уште вие. Новите две дупки. 2010 година. Звенивајте, 2010 година. 4 ноември. Се сеќавате на ова. Во наредната година планираме да почнеме со реализација на изградбата на ХЕЦ Бошков мост 70 мегавати. Има нешто тоа? Да, и... Започнете почнете изградбата, сега ми кажете, па немајте не гледаат луѓе. И ХЕЦ Луково поле 60. Тоа нема ништо. Континуирано објавуваме локации на изградби на мали ХЕЦ каде што планираме да објавиме преку 400 локации за таа за сите хидроцентрали поединечно. Во моментот со се изјави, о, па ова е тромбот. Кој што го кажува? Ова е тромба, што се смеете, што сакате? Добро, ма не се смееме. Кире, не се смееме. Исклучија се ја молим те се. Нели, слушате во хидроцентрали? 15 мали хидроцентрали. Што спомнуваш хидроцентрали? 15. Се служуваме. Бог да чува. Двете работи што ти ви кажале. 0, 15 мали хидроцентрали. Е, се, може да одговори се и... Да, да. Приоритет на следната година е да ти закажем уште една емисија само на гравикациона мрежа во земјата за таа цел владата преку Министерството за транспорт и туризам ангажираше и украинска компанија кој од јуни следната година, тоа сме 2011-та, треба да подготви главен проект за изградба на двата крака во мрежа. Па не можам повеќе. Па ќе одговори ли човек? Еве, добро, само да потсетам. Ова се експозија. Се те молам, 2008-2011. Супер. Кој може да верува сега? Дека од утра владата ќе почне. Сега сакам да го чујам. Сега го чујам владо да одговори, тоа е едно. А тебе ќе сакам да те чујам тогаш кога било кој експозе на Бранко Црвенковски, он било што ветил и било што тоа. Ама не е важно тоа. Не, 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 супер важно. Не е за ова, бе. Кога ќе викнеш Бранко Црвенковски, тука ќе го еве, уште еднаш, еве, Бранко, дојди! Ќе го прочитам и да. Дојди овде. Па не, викнат ми, Бранко, па ти читаш, немој, молим се. Ја излезе ма се раса. Извинувам, министре, само ова вие што ги имате извадено, експозијата на премиерот со кој што победил и создавил... Сега може да одговори се. Боже, злато! Е, само на ваша. А овие експозија во кои што три пати кажува дека ќе видат инфраструктурните проекти, никој не више не верува. Ајде да чуеме се, не, сите веруваат. 2014. Нова тура. Ајде, може да одговорам. Ако може да чуеме. Ајде, вака. Прво, за тромбот. Да, да. Прво, во однос на патната инфраструктура. Значи, задача на владата, на еден одговорен тим што ја води државата, не е да ги задоволува желбите на некој што ќе кажува за воку километри или онолку километри на автопат. Туку да им обезбеди пристап до услуги на што поголем број на граѓани. Фокусот во тој период, значи во изминатиот, беше
кон градење на локални и регионални патишта со цел политички на луѓето кои што се од населените места ширум цела Македонија имаат што поголем пристап. Е, сега ќе ви кажам што е изградено. За 6 години се изградени и рехабилитирани, сега морам да ги читам податоците. 190 локални патишта во должина од 413 км. Отпочнати со градење се уште 105 локални патишта во должина од 216 км. Изградени и рехабилитирани се 15 регионални патишта во должина од 318 км. Значи тоа е од овде до Трст. Отпочнати се 4 регионални правци сега што се градат 72 км. Изградени тој дел од автопатот, значи Кумановето Бановце, што ме праша за должина 7,6 км. Е тоа што е. Не, 14 милиони. Најважно е, значи, почнат е со изградба автопат од Емир Капија Смоквица, кажавме она што колку вреди. 72 месеци мислам дека е периодот на градба, сега се 28 км толку треба. Тешка делница е таа. Тоа е најтешка делница и вака имавме доста дебата околу тоа дали да се прави ако е за таа делница автопатско решение и кај тунелот или не, бидејќи тоа доста ја поскопуваше градбата, одлучивме на крај сепак да одиме со двоен тунел, значи за секој правец посебно, но седно, тоа е во тој сегмент, значи кај патиштата, она што е изградено по должина и по број на луѓе кои што реално ќе ги користат е драстично повеќе отколку само ако се завршуваше и се фокусиравме на автопатиштата. Но не сме ги игнорирале. Автопатиштата се покомплицирани и еве оваа најтешкава делница значи реализирана. Во делот на енергетика еве можеме се реализира, не е реализирана. Што? Димир Капија Смоквица. Не, во фаза на реализација, меѓутоа реализирано е да почне проектот. Значи сега веќе не е во контрола на владата. Она што била наша задача да се обезбедат средства, да се обезбеди финансирање, сите потребни услови, ние како наша задача сме си го завршиле. Сега следи реализација и таа надзорот се прави заедно во соработка со Европската комисија, со Европска инвестициона банка и Европска банка за обнови развој. Значи 2018 е некоја година која треба да се затвори тоа, така? Па јас мислам дека побрзо ќе биде завршен за 4 и па да оставеше СДСМ проекти и финансирање ќе беше завршен. Но бидејќи него, проекти, 20 години га се фаја, аманде, киребе. А човек го поентира, а валда ти е. Тоа вас ви изгледа така се. Не, нека одговори се. Ама ќе ви оставаме проекти, не се грижите. Не за да ги мериме партиските резултати, човече, ние имаме публика која ја занима дали ќе има струја, дали ќе има пари. Не се ова, ова се... Сличен проект и реализација во ваква некоја фаза. Зошто коридорот 8 е запоставен? Не е запоставен. Паралелно се работеше, но ќе се вратам еден енергетик така да одговорам на ова прашање. Значи, ако се сеќавате, во еден момент се објави тендер за концесионирање, тоа во две групи. Еден беше концесија на источниот дел од автопатот на коридор 8, вториот беше на западниот. Источниот во старт, речи се сите компании што дојдоа ги разгледаа документите, кажа собраќеот е низок, не се исплати тука да има автопат. Значи, ние, оно што го објаснува преска, како приватна компанија не може никогаш да ги вратиме парите доколку тоа биде автопат. За Западниот имаше поголем интерес, доста се среќававме, доста средби имаше, прилично анализи се направија, но кризата тука имаше пресудна улога и се откажаа сите компании. Сега има дел од тие што беа заинтересирани за помалиот лот, значи тој ќе оди на концесија од Гостивар до Кичево. Веројатно и тука ќе се додаде делот кон албанската граница од Скопје до Блаце. Тоа мислам дека ќе успееме да го направиме со концесија овој пат, а во останатиот дел ќе одиме со државно финансирање, тоа е она што го зборевме со кинезите. Кон Бугарија не сме одлучили се уште дали ќе се оди сега, бидејќи концесирањето очигледно таму не може да функционира, дали ќе се оди со 4 ленти или ќе се оди со целосен автопат. Но ќе правиме автопат од Миладиновци до Миладиновци Свети Николе Штип.
И тоа е првата делница која што ја преговараме со Кинезите. Да му дадеме крајно збор во првиот дел и на Дарко. Значи, ај малце да свртиме. Оваа влада као важи са еден од најсолидните собирачи на данок. Од друга страна, постојат ли се уште црни дупки, значи области, таргетирани, за кои што сте разговарали на, или во потесен круг, или на влада? И при тоа не мислам на дуќанчиња и игра на пчиња. Значи, постојат ли испусти се уште во областа на полнење на буџетот, каде што, кои што можат да се затворат? Второ, ако постојат, дали тие до сега, ако се лоцирани, при тоа мислам на покрупните, да ги наречам играчи во Македонија економски, и ако постојат, ако сте размислували и разговарале за тоа, дали тоа прогледување на спрсти до сега било така свесно или не биле на време лоцирани? И втората работа, мислам дека тоа ќе ги интересира посебно постарите граѓани, дали оваа влада, значи во тој период на 90-тите години беше изнесен капиталот од Македонија. Проценките се нели различни, не е ни битно. Во секој случај станува збор за милиарди. Дали оваа влада во овие 6-7 години, значи тоа не е мал период, воопшто размислувала да ги лоцира тие пари и дали размислувала за некаков начин тие пари да се вратат таму од каде што се изнесени, бидејќи тоа не се легални пари, не се... Имаше, само да дополнам ова, имаше изјава на директорот на управата за јавни приходи дека тој лично е за амнестија на тој капитал што би бил донесен од, значи, прво, дали, олигарсите во... Моето прашање е не како ќе се реши, во смисла дали ќе го амнестираме или ќе се гона криминално. Не, мене ме интересира дали се разговарало за тоа, дали се лоцирани, значи тоа беше второ. Првиот дел е во смисла на полнање на буџет. Тоа се испрани пари, кај може тие да се вратат? Баш кога сега се веќе во фондовите... Ама да, чуеме. Добро, значи во однос на првиот дел, повторно ќе прозвучи малку филозофски, секогаш може повеќе и подобро. И тока, така ништо не се кажува, но друго сакам да кажам, обратно да свртиме, нема простор за премногу подобрување во тој дел. Бидејќи данашниот систем има два механизми. Значи, едно е да воведете високи казни, второ е да воведете ниски даноци, па да ги стимулирате луѓето да не ги кријат даноците. Ако го погледнете даношниот товар, или еве условно, што е оно што државата го прибира од економијата? Или колкав е процентот на бруто домашниот производ на буџетот како дел од бруто домашниот производ? Македонија излегува дека има една од најефтините држави во Европа. Значи, кај нас е некаде ставката, она што се прибираат по сите основи, значи даноци, акцизи, царини и така натаму, некаде околу 28-29% од бруто домашниот производ. Тоа е она што ние го прибираме од економијата. И долго време имаше една теза, поврзано е со ова што ме прашува, ќе дојдам до тоа, дека Македонија има гломазен апарат, дека многу економија, државата е многу битна во економијата. Тоа не е така. Значи, пред нас, или во тој дел, ако е условно тоа, пред нас се Албанија и Косово. Ние имаме најефтина држава. Франција, буџетот на Франција е 52% од бруто домашниот производ. На Финска, на Белгија, на Шведска, секаде се движи околу 50. Значи, 50, 52, 3, 49%. Значи, тука е многу повеќе прибираат отколку што прибира македонската држава. Меѓутоа, тоа е погрешно да се заклучи сега, значи, ние можеме да собереме многу повеќе. Не е така, постепено треба да се дое, тоа е сосема друга структура на економијата, но сакам да кажам, државата релативно ефтино, ако сакате така да ги гледате работите, ги чини граѓаните. Во однос на тоа дали се останати, има места каде што
може да се направат подобрување, но дел од нив се социјално осетливи, дел може би државата наистина треба да стави фокус. Неколку години, неколку години за ставање фокус. А еве за првото. Не, првото не е јасно. Второто кажа. Второто не е јасно. Филозофски. Ја се научив да слушам. Првото е случај што продаваат. Тоа да, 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 тоа се вика за денеси од мал обем. И тоа долги години вака. Да, тоа е разбелено. Шест пати е. Не, имаше и обиди. Не можеме технички да го решиме на едноставен начин. Прескапо ќе биде решението. Инаку сме имале обиди. Значи таа еве Ивица знае, верувам дека и во него време на некој од комисиите кој бил вице-премиер се гледал, има еден закон за дејности од мал обем, па ја го имам барем едно 4-5 пати гледано, не може да го да му најдеме крај и некако го враќаме. Тоа се за тие социјалните категории. Во останатиот дел, мислам дека во делот на рударството има простор за значителни подобрувања, бидејќи долги години техничката инспекција беше несоодветно екипирана. Ние имавме ситуација да сите рудници, сите ископи, површински, подземни, во државата ги контролира двојци инспектори. Значи, тоа сега е променето во измената година, ги доекипираме и има таму простор за значителни... Црквата, чекам ја, ама никако не стигне до вас. Вртете, сучете, може ли фин муаве да си правиме? Не сме. Ајде, ајде. Значи, кажете, еве, Дарко чека и ја чекам да чујам, кои се тие места каде што... Кажува рудници. Не, не, не. Ја не мислам на рудниците. Кај рудниците и експлуатација на минерални суровини има значително, затоа што законот е таков, ние... Там моје мислење дека може да се влие значително и да... Западна Македонија има ли секаде? Па сигурно дека има места каде што не се почитува, но казните се ригорозни и мислам дека дали се применуваат, иначе ригорозни напишани да. Што се прави, може ли македонската држава ефикасно да функционира на целата територија, да речем? Нели коалиционо по рамковен договор, може ли да се влезе таму и некој да не излезе од таму да рече дека е тоа кршење на рамковен договор, духот на рамковен не, договор. Не, мислам дека нема таква работа, дека некој влагаат на начин ке реагира. Влагаат и не влагаат, собираат, не собираат. Влегуваат, собираат, казнуваат. Верувам дека, како и секаде, има луѓе кои што го кршат законот, меѓутоа дека има некаков договор да некој биде толериран, тоа апсолутно не е случај. За пари ви останство за 4-5-6 милиарди дарко што ви... Повеќе се. Добро де. Видете, како што Горан кажал од УЈП своје лично мислење, така јас ќе ви кажам сега лично мислење. Се извинувам, мене ме интересира дали е разгледувано тоа? Да, разгледувано тоа како прашање. Дали е размислувано по тој? Размислувано, дали се лоцирани барем делот тие, значи да Миленко има 2 милиарди. Не, Миленко нема, али да кажеме што. Си Тришар планинци. Кој ќе му ги земат? Видете, Денеска е релативно ефтино да ги донесете парите во Македонија доколку сакате. Значи, доколку го условно речено амнестирате капиталот. Прво сега тоа е вака колоквијален израз да го амнестирате, веќе донесете некој закон. Зошто некој да ги носи парите овдека доколку нема можност кај да ги инвестира? Значи, ако идентификувал можност кај да ги инвестира веќе, тој веќе ги има донесено. Значи, тие луѓе кои што ги однеле парите надвор... Као странски инвестиции, така не проаѓаат овде. Значи, така? Тие се преку други офшор компанији на друг начин, веќе во Македонија. Амнестија од таков тип, веројатно ќе отвори многу контраверзи, дали се најдени, дали не се најдени луѓето, но реален ефект, можеме да си направиме политичка штета и како држава, реален ефект дека значи, со тоа дека ќе тргнат да ги носат така. Парите овдека, нема да ги носат. Тие што ги земале парите. Значи, повторно велам, не е толку комплицирано денеска преку офшор компанији доколку имате проект во кој што ќе ги инвестирате да ги донесете парите. Значи, нити па се даноците толку високи ке нас. Јас мислам дека она што вредело да се донесе, тие луѓе го имаат донесено, не би можел наистина да кажам колку е тоа што стои на некакви сметки во странство. Сигурно е дека има и таква работа, но за сега, барем последнава година дена,
некакви дискусии на, на оваа тема, немало ли барем јас не сум бил член на такви, на такви дискусии. Сега ние ќе направиме пауза, за да после саат и пол дискусија, у која најмалку пола од времето го имаше Кире, саат и пол да направиме пауза, да можеме да влеземе у вториот саат и пол од оваа емисија. Очекувањето на новороденчето е најпозитивниот момент во животот на родителите, како и за лекарскиот тим во болницата Свети Лазар во Скопје. Затоа размислете за зачувување на матични клетки од папочната врвца на вашето бебе и обезбедете здрава и сигурна иднина за вашите деца и за вашето семејство. Земањето и чувањето на матични клетки досега спасило илјадници животи широм светот. Болницата Свети Лазар во Скопје е првата банка на матични клетки во Република Македонија и е само продолжение на долгогодишното искуство од оваа област на Болницата Свети Лазар во Софија. Затоа посетете не и обезбедете здрава иднина за вашето семејство. Свети Лазар. Нежна грижа и топол допир за вашето бебе. Зошто Интермол е мол поинаков од другите? Најефтин во Скопје, најефтин во Македонија и единствен на Балканот. Интермол. Најефтиниот мол за вас. Вториот дел од емисија се надевам уште час, час и пол, како и првите 90 минути. Со тоа што, за да можам да дојам до збор, јас ќе си поставам, ќе си ја украдам емисијата на почетот и ќе си поставам две прашања за Владо Превот и после може да дојам до, до збор. Значи, имам две прашања кои се различни. Едно прашање е следно. Тоа е најновиот податок што излезе, што го кажа и гувернерот на, на банка, дека две грчки фирми, како што е Веро, мислам втората е Окта, имаат земено кредит во македонски банки и тие пари ги имаат префрлено во Грција, во своите фирми. А овдека цело време сме мета на секојдневни излагања дека има вакви, такви, онакви кредити да се помогне македонското стопанство одеднаш сега. Македонските банки всушност го помагаат, затварат некои долгови таму. Тоа ми е прво прашање што се прави на тоа и дали е на тоа има право, какво право, законско, морално така. Тоа е прво прашање. Второ прашање, во однос на забелешките што пред се најмногу ги имаше Кире, Дел, Ивица, Дарко, Зоки, а тоа е примерно. Не се знае или се знае долгот, имало тромп затоа што не знам се инвестирало или не се инвестирало и така натаму. Јас лично разбирам, претпоставам и они, дека секоја држава и секоја влада има своје дискрециено право одреден дел од политики да ги држи такви како и што смета во интерес на стабилност на државата воопшто и во интерес на стратешките интереси на државата. Дали, според твоје сознание, има држава од нашето окружување и пошироко, ево, од Европа, на кај, кај сите гледаат, јас лично не гледам на тоа, меѓутоа, тоа е поголемиот дел, од позицијата и опозицијата политичка гледа на тоа, дали има таква држава која соопштува денеска на тој и тој датум, со завршно да должиме толку, а толку не должиме и така на тоа, дали има држава која нема тромб и дали има држава која знае кај се отидени сите црни пари од некакви си сделки. Оти, јас само знам само еден начин кога се вратени црните пари изнесени од државата, а тоа е времето на Чиле, на Пиноче во Чиле, кога ги има собрано фамилиите у по две соби, овој што ги изнесол парите во една соба, фамилијата у друга соба и тука, или ќе ги донесеш парите, или ќе те нема. Тоа време веќе е минато и така. Значи, две прашања. И пократок одговор, нема ти влегувам во збор, како што непристојно ти влагаат. Па добро, прво, однос на фирми што се во грчка собственост и што имаат земено кредити, јас баш поразговарав со гувернерот Богов денес на таа тема. Не постои законска пречка да го направат тоа што го направиле. И дури би рекол, тоа е очекувано за мене. Не се работи за големи средства. Тоа укажува само колку е тешка состојбата во Грција. А, ајде да речем, колку ние во овој момент стоиме подобро од Грција. Поради
кризата таму не се во состојба матичните фирми, значи фирмите, да, фирмите мајки не можат на нивните пазари на капитал да обезбедат доволно средства за да се ги сервисираат пред останувањето своето врски. Пари која земаш кредит и приватни ова, врз база на нешто земаш. Како земаш, дека ќе ти помогнам на фирмата? Банката проценила, значи, она која што им го дала кредитот локално, дека клиентот, во овој случај се работи за грчки фирми. И грчка и банката тука, така да чиста работа. Добро, значи, дека може да и се даде, дека не се загрозува ризикот. Народна банка си има функција на супервизија, ги проверува, не веднаш сега, но понатаму кида тие предмет на контрола, но Народна банка го следи тоа и тековно. Се за сега тоа нити е масовна појава, нити е направено нешто што е нелегално. Те имаат право тоа да го направат и не се работи за значителни средства. Имаше една друга опасност која што во некои други држави постои, кај нас не, тоа е банките, во овој случај ако се работи за грчка банка, да се обиде да дел од капиталот го врати назад. И бидејќи банките располагаат со поголеми средства, во овој случај Стопанска банка има поголеми средства, тоа би можело да биде опасност, но во Македонија не е така, бидејќи со законот за банки има ограничување за тоа колку фирмата, односно банката, може да направи трансфер во друга држава кон матичната банка, тоа е до 10% од капиталот, што од купната основа на банката со капитал со кој што располага од собствениот, 10% од собствениот капитал, тоа на крај се сведува на 1 до 2% од вкупните средства со кои што располага банката и тоа не е никаква опасност. Значи, во овој момент од таа работа не постои некаков поголем ризик. Доколку што иритира максимално. Па добро, иритира, меѓутоа, знаете како, сите тие фирми па долги години примале големи средства од своите матични компании од таму и така се основани и така растеле. Верокова компанија, од она што јас го знам, до сега нема трансферирано дел од својата добивка назад во ниту една година. Сите пари што ги имаат заработувано се реинвестирани во Македонија. И така и се ширеше компанијата. Дел со средства од Грција што доаѓа, но голем дел со реинвестирана добивка овдека. Сега, после толку години, се нашле во ситуација, претпоставам дека матичната фирма има потреба од пари, па дел оваа компанија помага таму. Така да тоа е коментарот. Ние ги следиме, но тоа не може да го прават неограничено, бидејќи во еден момент и ова наша домашна банка или повеќе од нив кои што би им дале средства, гледаат кај завршуваат парите и колкав е ризикот да тој кредит утре не биде вратен. И на комерцијална основа, тие веќе нема да им одобруваат доколку биде загрозен ризикот. Да, може би и иритира, но не е во толкав обем и потребно ќе речам во минатото сепак многу поголеми количини доаѓале на пари во ова во другата насока кон нас. Иначе во однос на второто тоа сепак не е едно, него е серија серија на прашања. Вака состојбите не се идеални никаде, но ако се погледне држава која што реално особено во изминатите 6-7 години најмногу направила да се ја подобри својата ситуација, своето внатрешно уредување, еве со фамозниот збор бизнис клима, во која што спаѓа и почитување на системот, тоа е сепак Македонија. Речи си сите меѓународни финансиски институции во сите своји изјави кога доаѓале овдека, кога ја коментирале Македонија, укажувале на тоа дека Македонија во тој дел води на вистина квалитетни политики. За делот на големите инвестиции, јас кажав тој податок, ако имало тромб, тој тромб е дефинитивно, барем или ако имало повеќе тромбови, добар дел од нив се откачени. Милиарда инвестиции во, како структура во економијата, милиарда евра во 2005-та, 2 милиарди 2011-та година. Нешто тргнало. Нешто сетики е направено. Може ли јас да се доврзам на тромбот, затоа што не во контекст на енергетика, току во контекст на здравството. Имаме последниве денови вака една крупна тензија околу штрајкот на лекарите. Би сакал само да ми појасните
станува збор за еден воведување на еден модел на плаќање по учинок, кој што има разни контроверзии и така натаму. Знаеме дека многу влади, да речеме и во Соединените Американски држави, дори големите реформи што се прават и најголемите политички препокувања се во контекст на тие здравствени реформи што ги предлагаше Обама, дури постоеше опасност да загуби избори токму поради тој концепт или спроведувањето или неспроведувањето. Ме интересира зошто се инсистира, ако се инсистира, на воведување на тоа плакање по учинок на токму на тој модел како што го замислил министерот или владата, дали тоа треба да има одредени финансиски придобивки за буџетот, дали се смета дека на тој начин лекарите ќе добијат помалку затоа што работат помалку. Значи, дали е констатирано дека лекарите во Македонија работат помалку и не си ја вршат задачата? Или само некои од нив работат многу, па затоа треба се воведе тоа плакање по учинок по модел каков што е замислен. Значи, тоа е вака... Вака. Прво, звучи вака, може би малку погламурозно, која ќе се каже плаќање по учинок. Ај вака да го поколвијално да го кажеме, тоа е работење на норма. Имате норма која треба да исполните секаде во приватниот сектор, тој механизам постои. Нормално. Треба да си сработиш, не, не, за да ми ја земеш плата. Дали финансиски очекува владата да добие повеќе пари во буџетот поради тоа? Не, не. Значи, ако го погледнете целиот буџет за здравство и колкав е бројот на луѓе и платите што тие ги земаат и како тоа влијае на системот, тука речиси нема никакво влијание. Самиот проект, како што е замислен, е да има неутрален ефект, неутрален фискален ефект. Значи, нити креира заштеди, нити креира дополнителни трошоци. Но се работи за уведување на начело на фер и правичност. Значи, имате два доктори кои работат во иста клиника, едниот си ја врши работата, другиот не си ја врши работата. Едниот прегледува двојно повеќе пациенти од првиот. Не е фер, не е коректно тие 20 да взимаат иста плата. Само квантитетот се оценува или се? Не, не, не се работи за цела батерија, значи на критериуми како се утврдуваат тие, и оваа реформа сега да не звучи дека го ја смалувам некако функцијата на министерот, но плаќањето за учинок започнат како проект многу одамна. Него ќе го најдете во партиската програма на ВМРО ДПМН пред Никола Тодоров да биде именуван за министер. Не, јас се согласувам со тоа, но тој дали е како пилот моделот проект, вистински што треба. Тој како пилот проект, значи дали е моделот вистински? Да, како пилот проект е реализиран успешно на клиниката за максиофацијална хирургија. Тогаш заменик министер за здравство беше професор Владо Поповски, кој што и беше најголем пропонент на овој модел. Тој има работено доста во странство, конкретно искуство е имплементирано и проектот на овој начин таму беше реализиран со голем успех. Немаше никакви забелешки. Бројот на луѓе што ќе бидат зафатени со овој бројот на лекари е релативно мал споредено спрема вкупниот број на луѓе во здравството. Не знам точно, не верувам дека не се повеќе од 500 луѓе. Но ние мора да градиме систем на вредности кој што долги низ на години не бил граден во оваа Македонија. Значи, систем каде што оној што работи, оној што знае, оној што има резултат, па макар работел и за државата, ќе се биде соодветно платен. Јас дури мислам дека, искрено би сакал докторите, барем добар дел од нив да имаат двојно повисоки плати, но и тоа да е така, сите да им ги зголемиме, условно денеска, за 100% платите, јас лично како човек би сакал да имам ситуација каде што оној што е повреден, по-квалитетен, ќе земе повеќе пари од јавните пари, што ние сите ги платиме кој данице, отколку оној што не работи. Тоа е вреднување. Тоа е принципот, тоа е систем на вредности кој ние треба да го градиме како уравниловка. Не, не, знаете што... Уравниловка, дали вредиш или не вредиш, исто си платен? Станува збор дека двата синдиката, значи, затоа што цело време се манипулира дека има политичка позадина и така натаму. Овде станува збор за дека двата синдиката застанаа за тоа дека се за плаќање по учинок, но по различен модел, дека моделот мери само квантифицирање, а не и квалитет. Моделот е овој. Бидејќи се на државна плата и социјално се обезбедени, поплатно сите сме биле пациенти и знаеме, си работат во приватни клиники. И затоа го препраќа
пациентот не ќе да го прегледа во јавниот термин, го... Добро, да. Веројатно моделот, како и секој модел, си има некои слабости и можности за подобрување. Па нема беспрекорен модел. Но ние, барем оваа влада е позната по тоа дека ВООД знае да направи прилагодување доколку нешто види дека не функционира. Дај да му дадеме шанса. Нека почне да функционира системот. Кога ќе се соберат аргументи од пациенти, од доктори, не е добар системот поради ова, поради она, ќе ги направиме прилагодувањата. Ние сакаме во старт да го прогласиме системот не е идеален и поради тоа не треба да се направи. Добро. Дајте да направиме серија од прашања за да можеме да доеме повеќе. Ја би почнал со Тромб Боцарија и Ивица Боцарија. Ова Тромбот највише ме днеска фасцинира. Затоа што со него сосема случајно разговарав по сосема друга него приватна работа. И ми кажа дека би сакал да влезе во делот околу сиромаштијата, сакаш ли некој прашање? Така, да си стоиш уште на тоа. Тоа ми е мене омилено прашање, у кое ја и тебе се согласуваме, да? И повели... Јас да почнам. Не, па прво сакам... Немој се ја пази за медицина. Пак не, не, не. Ти оти Тромб и они медицина, тога би взема 20 минути. Значи, прво сакам да се обрнам на ефектите од рамниот данок. Предпоставам дека не е само рамниот денок, имаме и други нешто, меѓутоа, ако ги следиме податоците и на Светската банка, но и нашиот завод за статистика, коефициентот на еднакост во Република Македонија расте. Сметам дека еден огромен дел од тоа се темели меѓу другото и на рамниот денок. Односно, рамниот денок само ги зголемува и ги продлобочува нееднаквостите во Република Македонија и тоа е неправедно. Неправедно е заради тоа што некој што зема годишна плата од 800.000 евра, има поинаков пристап кон државата и кон неговите услуги. Предпоставам дека некој што има таква плата, секогаш кога се јави било кој министерски кабинет, веднаш добива одговор. Тоа не е така со граѓанин кој што заработува 8.000 евра годишно. Значи, ова е неправедно и ова ги продлабочува нееднаквостите во Република Македонија. Тоа е правилно. Тоа е прво. Да, довршам само. Значи, веќе одамна, уште во времето на транзицијата, уште во времето на оние на приватизацијата, во Македонија се створија неподносливи разлики. За жал, влада која што избрана од и која што претендира да ги застапува губитниците, во моментот не само што го легитимизира, туку го зголемува богатството на оние кои што на тацна ги добија фирмите од владата на Бранко Црвенковски. Тоа е првото прашање. Молам второто, затоа што никој не може да стигне до крај. Трае 10 сати. Десничарска влада морам да го обвинета дека морам да го довршам ова. Обвинета е и треба да се обвини. Обвинета е, ама он е десно. Обвинета и треба да се обвини затоа што кога се не подносливи социјалните разлики, тогаш не сме еднакви пред државата. Молим ти. Ивица, сега гостин не... Ова сега не ми е јасно сега. Ова сега не ми е јасно сега. Уживам. Добра прашање. Ама не ми е јасно сега. И сега, ја не сметам зошто се инсистира и натаму, зошто се инсистира и натаму... Тоа е прво прашање. Зошто се инсистира да дам ни од намер? Те молам второто. Второто прашање ми е врзано со сиромаштијата. Очигледно е дека степенот на сиромаштијата во Република Македонија расте. Новата бројка се движи од околу 42%. Од една страна, од друга страна, гледаме дека имаме и кршење на социјалните права. Министерот нема да одговори на ова прашање затоа што следи политиката на владата, меѓутоа во моментот во Република Македонија се разбива еден штрајк. Македонија е вратена во 19 век на Чарлс Дикенс или во времето на Ленка на Кочо Рацин, кога државата и определени структури разбиваат штрајк, што е едно елементарно уставно загарантирано право во оваа земја и една цивилизацијска придобивка во 21 век која што секаде е установена. Овдека гледаме се поминувани со тоа без никому ништо. Мислиш што е на докторите? Точно, мислам за штрајкот на лекарите. А каква врска има само, тоа? Има врска, не има врска. Не се сиромашни луѓе. Има врска. Јас зборам дека се крши едно уставно право. Се кршат социјални права во Македонија. Ако се кршат социјални права на една ваква категорија на луѓе, што останува тек за другите понатаму? Ова, значи, знам дека не може да одговори заради тоа што ова е... Немој да мислиш на тоа. Сакам... А може да му дозволиме па да видиме дали може или не? Сакам да го отвориме ова со овие две прашања, затоа што ова се критични точки. Ето така. Повели влада.
Добро, значи... Сега кажи му, не можам да одговорам. И ке завршиме, да. Би сакал да направам кейф и да кажам не можам да одговорам, а ке одговорам. Ајде, ајде. Не, ама да го констатираме, ово и нов тром. Ово и нов политички тром. Човек кој представува или се легитимира како десно од центарот, ја обвинува десничарска влада за десни потези. За десни потези. До сега вака не сум уживала. Тоа е ова емисија така. Не, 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 не. Може ли да уживаме малку? Не, ова не е за уживање. Може ли вице-премиер да одговори? Да констатирам тоа. Јас се представувам себе си. Малку сите сме овде по малку комуњари. Не, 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 ма сите сме по малку. Не, не, јас социјална. Или со тебе зборувавме дека имало социјална либерална мисла, така? Не, не, не. Јас сум критичар на вашава десничарска политика, господине. Која десничарска политика? Да, екстремно десна. Затоа рокна либералниот капитализм. Не ли јас? Овие десница, а ти сега ги обидуваш дека се ептен десни. Ајде, дајте да чуем. Може ли се? Мора пора да уживам. Не, ова треба да го завршиме како ова е сега инсинуација. Сега ова е паска, без врска. Инсинуација за белеше. Добро, ова не е. Сега имаме сега. Инсинуираме социјалист и социјален либерал. Ама така се позиционираме од кога почне мисијата, од кога почне циклусот. Од прв ден го кажа. Социјален либерал. Да. Ова е ново. Не е ново од Джон Стюарт Мил, од пред две кипа лема. Ајде, да се цитати ти еднаш нешто оригинално. Оригинално кажува мајко му. Престани веќе. Оригинално кажува. Во Македонија се... Благодарение на Карол Баргус да слушаме одговор од десница. Ма не, глупост, глупост да чуеме. Не, во ред. Значи, оно што Ивица го кажува, всушност е заговарање на прогресивниот данок. Тоа е нешто што како систем постоеше во Македонија до 2006 година и ги даваше тие резултати што ги даваше во делот на прибирање на данок. Да се воведе прогресивен данок, добро, прво тука и идеолошки разлики има, мора да кажеме, значи десно ориентираните партии се купат се за рамен данок, бидејќи кога ќе кажете не е еднакво, не, напротив, рамниот данок е еднаков. И износот што го платјате е различен во зависност од тоа колку заработувате. Оно што има 800.000 евра плата условно годишно, ќе плати со 10% 80.000 евра. Оно што има 8.000 евра, ќе плати 800 евра. Значи, 80.000 евра не е еднакво со 800 евра. Толку колку што си... Целиот систем е скроен, нема да му ги штити 80.000 евра. Не, не му ги штити, значи, тој си плати 80.000 евра. Би било обратно, значи, има во Америка некои ситуации каде што над определен ниво нема данок. Или тој до определен ниво нема данок, а потоа почнува. Значи овдека рамниот данок ги третира сите рамноправно. И дури тоа да се третирало како експеримент, но не експеримент, бидејќи бил тестиран во многу економии, ке нас ги даде резултатите. Значи и рамниот данок во смисла на во смисла на фискална дисциплина, даношна евазија. Ниско е поставен, еднакво е поставен, рамномерно, сите од тоа имаат заштеди. И тоа беше едно од објаснувањето зошто приходите во буџетот се зголемуваат. Иако ММФ, значи другите предупредуваа во тој период, немој да го правите ова, бидејќи ќе ви паднат приходите. Да се случи обратно. И едно од нашите определби, ние го кажавме и за време на изборите, беше дека немаме намера, се разбира се, ако не се случи, не знам некаква си драматична криза, но нашата намера не е да ги менуваме или да ги зголемуваме даноците во овој период. Значи, ние како определба на тоа ќе останеме. Имаше другата, значи СДСМ се залагаше за прогресија. Данок и ја не велам сега дека тоа е единствениот не, фактор, добро. Но да не ја вртиме се работата политички, еве, дури економски и социјално, се работи за различно гледање. Нашето верување дека рамниот данок е фер, и дека во овој момент на ова ниво на развој на државата на Македонија, тој е соодветен. Дали тоа ќе биде во иднина така, тоа ќе видиме, но сега за сега тоа дава резултати. Во однос на сиромаштијата, претпоставувам... Нема, зголемувањето на джини коефициентот не е директно врзано меѓу другото и со рамниот данок? Значи, сега, излезе тој податок, пред некој нешто беше од Завод за статистика. Не го проследив, да бидам искрен, вака директно и аналитички, но моите информации се следни. Значи, доколку се сведе на иста основа
тој коефициент денес, она што било пред, не знам, 2-3 години по некоја друга методологија, тој би требало да биде 27,3%, ако некоја, ако ми е информацијата точна. Односно дека реално во изминативе, во изминатата година или не знам кога последен пат, нема зголемување, него има намалување. Тој 40 е дел од постапката како се стига до конечниот коефициент. Конечниот не е 40, него е 27,3. Од Дански има така. Молам? Дански има така. Значи, тоа се информациите, велам, значи, не сум го анализирал детално аналитички да можам сега да влезам во дебата конкретно прецизно по однос на тој коефициент. Различни се... Поидовната основа е различно намерење. Да, дочуваме да се доискаже... Добро, сега, во однос на сега, глобално сиромаштијата, сам не е тајна ситуацијата во Македонија, не е идеална, не е дека луѓето живеат во не знам какво изобилие и изобилие и богатство. Но е еден податок околу стапката на вработеност, невработеност. Ја често пати велам, не треба да гледаме колку е стапката на невработеност, туку колку луѓе реално взимаат плата во држава. Сега ќе морам два податока да изведам. Значи, приближни се тие. Најнискиот број на вработени во Македонија бил некаде во последниот квартал на 2004 година, почеток на 2005. Тогаш во Македонија биле вработени 498.000, еве да заокружиме, 500.000 луѓе. Максималниот износ е, мислам, во минатиот квартал оваа година, и тоа е 650.000 луѓе. Значи, 150.000 луѓе нови што нашле или се водат како вработени. Моје лично мислење е дека тие не се ново создадени работни места сите, туку се регистрирани. И има уште значителен простор за подобрување во делот на статистиката. Значи, не е целта сега ние добро ќе измериме статистички некако и ќе речеме имаме стапка на невработеност 15% и треба да бидеме сретни. Но мора да имаме точни податоци за да правиме соодветни политики. Познато е на со лоши податоци на влез, имате лоши политики на излез. Само е нешто што се работи во моментов. Имаме информација, значи податок, дека има 50.000 луѓе во државата кои што се пријавени како невработени, но по разни основи имаат приходи кои што се повисоки од минималната плата во Република Македонија на годишно ниво. И сега некој рече, аха, вие сакате со административни мерки тоа да намалите невработеността. Не е така. Има 100.000 лица кои што остваруваат приходи од земјоделска дејност, 3.000 се пријавени како вработени од земјоделска дејност. Не велам дека сите овие 100.000 имаат доволни приходи за да од земјоделие за да преживеат и да имаат комфорен живот. Дел од нив веројатно се во таа категорија, дел од нив не се. Но имаме голем број на, значи, во системот на слабости во делот на статистичката евиденција. И сега разговараме со директорката на Завод за статистика, вика, ние имаме светска методологија, светски прашалници, како тоа се утврдува. Го проверувале и од Светска банка, го проверувале и од други институции, вика, тоа што го користите како методологија е така и би требало да дава точен резултат. Ама специфики да кажете. Ама, ја викам, не. Сега ќе формирате работна група во која ќе вклучите психолози, кои што ќе влезат во психата на нашите луѓе, бидејќи тој која почнува на едно место да не ја кажува вистината, не ја кажува на повеќе места и доаѓаме до вакви податоци. Значи, реално од терен, странските инвеститори да ни се жалат, вие го немате тој број на невработени, бидејќи имаме тешкоти во пронаоѓање на работна сила. Секој оној кој што, еве, јас доаѓам од приватен сектор од претходно доа, значи, лично имам лично директно искуство од прва рака, каде што од 100 луѓе што ќе ги пратат од заводот, од агенцијата за вработување, 50 нема да се појават, другите 30 што ќе дојдат ќе речат: „Те молам, не ме пријавува, ја не сакам да работам, си имам на друго место работа.“ Реално меѓу 10 и 20% бараат работа. Од тие 10 кои ќе ги примите на работа, повеќе од пола првиот или вториот ден се откажува. Значи, тие не се реално активни баратели на работа. Инаку да имате држава
Во која што? Во еден момент, историски највисока таа е 38,7 или 37,8, зависно с кој е изворот, нели? Еве, нека е 38% стапката на невработеност. Сега, еве, нешто е пониска, еве, изначително, 37,2-32, се едно. Држава која би имала реално таква стапка на невработеност, пак има социјални немири на улица секој ден. Значи, има револуција. Нити се случило која било 38, нити се случило сега. Може да се поврзам и на онаа теза или на прашањето дали има дејност која што не е регулирана. Доколку голем број од луѓе остварува дополнителни приходи, некој може да има основна дејност од разни занечески работи кои што се водат како невработени. Но остваруваат приходи од таа дејност. Дали бољерот ќе го поправат дома? Не, сега јас ја правам паралелата. Дали не сегаш и крупниот капитал? Добро. Оние статистики што се водат укажуваат на подобрувања, во овој сегмент. Но има и трендови кои се негативни. Јас лично најзагрижен, тоа е моје вака моје гледање од посетата на терен е што во некои делови на Источна Македонија еден дел од населението оди и се иселува и оди во Европа по подобра екзистенција. Значи таму постојат некои реални проблеми. И на тоа ќе треба посериозно да се посериозно да се обратиме. Затоа настојуваме ние кога разговарам со странски инвеститори не да ги донесеме во слободната зона во Скопје, него секогаш прво им викаме дајте во некој од овие општини кои што се малку попогодени. Сега ми текнува кога доаѓаше фирмава Улак, тие се турци што имаат во Берово фабрика. Значи они сакаа во Скопје во зоната. Јас работев со нив, значи од петни жили што не направивме, доста помогна и министорите на Киевски околу чистување на некои имотно правни односи да им најдеме погон да ги ставиме во Беро, зашто таму ни треба отварање на погон. Сега имаме една инвестиција која што се обидуваме да однесеме во Демирхисар. Значи иако инвеститорот да го прашате, тој повторно ќе сака во Скопје, ама тука малку сме поригидни во ставот колку можеме да му помогнеме. Ситуацијата не велам дека е идеална, но лично моје мислење е дека ако има некоја граница 100% колку може да направите, јас сум прилично сигурен дека ние сме над границата од 90% од она што ни се реално можности, капацитети и колку може да се направи. Но еве, ако дојдеме во еден дел од разговорот околу странските директни инвестиции, тука ви сакам. Добро, зошто имате толку мала бројка, 70 милиона годинава само. Странски директни инвестиции, бидејќи ги спомнавте сега на крај. Да. Значи оваа година малку не малку него малку повеќе трендот не е поволен. Кризата си го прави своето. И некако како да има и определена цикличност во тој производ, во тој сегмент. Чи имаше еден период каде што работевме со голем број на компании да ги донесеме, тие беа во почетна фаза и доста енергија се насочи кон нив, кој сега ги отваравме фабриките, ама тоа си бара доста време со нив за целиот процес. Затоа сега ги интензивиравме активностите околу овие роучоа што одиме во странство. Тоа значи до година дека ќе има повеќе? За нов циклус, деме. Видите, ние не сакаме да тоа функционира на циклуси. Јас преферирам да се направи институционален капацитет и системско знаење да не бара тоа толкаво внимание од премиер, вице-премиери, министри, да ги држиш инвеститорите за рака, дури и овие маливе, да може тоа во системот да проаѓа. Ама не сме дојдени до тоа ниво се уште. Се движиме натаму, но не сме дојдени се уште до тоа. Ти благодарам. Значи, Кире, дојдам до пола од листоите. До пола од тетратки. Кире, немој на провокација да дали. До пола од тетратки да се дојде, најде. Дај види со другата половина. Не еднаквост и тоа ќе биде многу тешко. Ке влеземе во реала... Па не, ке влеземе во идеолошка... Ремиќе мислите на Мирка, мислам. Приказна. Со Мирка после емисија. Иначе, може да зборуваме три дена за околу тоа дали рамниот данок или провисање. Може, да. Тоа не е расчистено. Да, не е расчистено нигде. Теоретски е расчистено, како не е расчистено. Аве, тромски, остеше
сега Ивица, нека се, нека Кире каже. Рамниот данок, по моја дефиниција, прави поголеми разлики. Кире, не води и материјална расправа, молите разговори. Разлики. Да знаеш, немаше збор да. Од друга страна, на платата е поедноставна и дисциплината е подобра. Лошо е што овој период управата заедни приходи не се развива и еден од проблемите на прогресивното одржувачување е тоа дека кога управата ќе биде на едно ниво кога нема да има никаков проблем при наплатата и на таков тип на одржување, бидејќи ова е многу поедноставен. Многу поедноставен. Може да се размислува за тоа. Вака, две работи, многу кратки. Значи доаѓаме до она сега повторно околу инфраструктурата. Околу невработеноста, мислам дека вице-премиерот многу добро го објасни тоа. Владата и сите влади некои сака да се фалат со тоа колку е намалиле невработеноста. Тука добро кажавме каде де факто нема шанси да се отвориле 150.000 работни места во периодот од кога кажавте 2004 до денеска. 2004 до денеска. Туку де факто во еден дел била подобра евиденција, подобра инспекција и така натаму и така натаму, нешто се отворило. Има и нови работи, комбинација. Основниот начин за зголемување на вработеноста е само раст, раст и раст. Ништо друго не може. Инвестиции. Нормални инвестиции кои што ќе носат раст на GDP-та. Е се, ова е добар, добар правец како решавате да се обидете да некои од инвестициите ги сместите во овие делови во Источна или Дебар или Хисар или цела Македонија. Но веднаш, министра, треба да знаете дека што е проблемот. Како ќе му понудите на некој во Дебар, кога пред тоа кажувате дека сте биле насочени во овој период на правење на локални патишта? Сместете во Дебар, треба барем минимум да му дадете услов некоја добра инфраструктура со која што тој барем ќе дојде таму и потоа ќе го продаде својот производ. Не може зашто се чудиме зашто инвеститорите сакаат да бидат во Скопје или успеваме да ги донесеме до негде Кавадарци, Неготино, каде што де факто имате автопат и железничка пруга. Како во Димир Хисар ќе ме го направите тоа? И затоа се враќаме, ама нема да отвараме таа тема, дека инфраструктурата на која што треба да се мисли е таа која што ова би го олеснало. Се викате... Тоа е прашањето? Видете, не е прашањето тоа. Не е прашањето тоа. Вие одите само, не, па, добро, не само го кажам, прашањето е многу едноставно. Ајде. Само затоа што кажавте дека денеска се сте виделе со гувернерот. Се мора да признаеме. Еден од при приликувањето на инвестициите или одењето, оно и вие сте ги воделе овие роудшоа и така натаму. Една од главните настапувања беше дека имаме макроекономска стабилност. И одевме со тоа дека имаме ниска инфлација, мал дефицит, мала задолженост и така натаму. Мора да признаеме дека крајот на оваа година и очигледно и другата не е така. Значи сега имаме веќе 3,5 војски дефицит и она што го имаме не верувам дека годината ќе завршиме со инфлација помала од 5%. Помала ќе биде. 3,6-3,7. Ќе се вратите на 3,6, мислам ќе се вратите. Народна банка ќе го направи тоа на 3,67, многу тешко. Не знам, значи третиот квартал е така. Како кажа говорите, се јас не во ред, тоа може да се случи така. Но мора да признае дека се влегуваме во следна состојба која што е многу лоша. Значи имаме состојба во која што имаме инфлација и тоа е релативно висока инфлација за Република Македонија. Видете, значи секогаш до сега сме имале... Инфлацијата е увезена од енергетските и светските цени на храната. Тоа не е точно, тоа не е точно. Кире, има ли прашање се? Или... Па, има прашање се, можам и јас да кажам зашто да биде прашање. Ќе прашам што не е премногу долго на штета на кој... Не е увезена, во моментов имате инфлација во еврозоната, знаете колко? Половина од нашата, 2,5% за третиот квартал. Ние имаме дупло, 5,3, при тоа внимавајте имаме фиксен курс. Го зголемуваме дефицитот и мора да признаете во таква една ситуација, веќе оваа држава го зголемува ризикот. Дали гувернерот мисли во неговото последен да го речам билтен во кој што кажува, мислам дека до крајот на годината ако сака да ја намали, инфлацијата, затоа што од едната страна нема раст и тоа бара по релаксирана монетарна политика, од друга страна има инфлација, мислам дека ова друго ќе претежне, ќе се обиде да скрати инфлацијата и мислам дека дали мислите дека до крајот на годината ќе мора да ја зголеми каматната стапка. Тоа се прашања за гувернерот. Значи јас не би се мешал во политиките што ги води Народната банка, тоа е нивна работа, основна цел на Народната банка е да контролира
инфлацијата со инструментите што тие ги имаат. Ова што ви го кажав е податок денеска што разговаравме со него, дека неговите очекувања се инфлацијата ќе биде она што го кажав, 3,6-3,7%, не знам. И овие укажувања дека инфлацијата увезена не е сега јас за да контрирам на тебе, него беше во разговор со него. Кои се изворите на инфлација? Тие се изворите. Поскапи енергенци, делот на покачување на струјата и во делот на берзанските цени на храната. Значи, тие се ефектите. Не се тие наши, нити сега јас тоа го правам за да контрирам дека било вака или онака. Тоа е реално што човекот ми го каже како согледување на Народната банка. А во однос на инфраструктурата, па токму локалните патишта помагаат да ги донесете во тие понеразвиени подрешја, локалните и регионалните патишта, овие инвеститори. Конкретно во Дебар, значи, некоректно ќе биде кој компанијата, но имаше таму еден погон кој што беше долги години затворен, каде што ние домашен инвеститор најдовме, го реактивиравме за локалното население, дури не е ни во Дебар, него не во едно од населените места покрај Дебар, за да се креираат работни места. Тоа постоело некогаш, но било затворено од икс причини. Инаку, прашањето на инфраструктура, инвеститорите секогаш го гледа. Тоа е нормално. Ниеден инвеститор нема да отиде на одредено место доколку инфраструктурата не му е решена. Ама само за патишта ли инфраструктура подразбира? Инфраструктура. Не. Вие за да го разделетите Скопје, треба да изградите градинки таму, школи, училишта, станови за луѓе млади кои може да се живеат во тие градови. За инфраструктурата ние говориме и за слободните економски зони. Идејата на слободни економски зони не е само таму да им дадеш посебни фискални поволности, туку решена инфраструктура на ниво да он брзо може да се подигне фабрика. Значи, пат, струја, вода, канализација, газ ако може. Услови за живот. И живеа. Соодветно поврзување. И тоа се прави не само во слободните економски зони, ние технолошки индустријски развојни зони, туку и во овие индустријски што ги форсираме градоначалници да ги направат на цела Македонија. Уште не ни е законот до крај подготвен, иначе планираме и таква работа, закон за индустријски зони, не за слободни економски зони, него зони каде што секоја општина ќе дава определени поволности за инвеститорите кои ќе инвестираат во тие зони. Погледнете само што се случува во Илинден. Сега не ја знам цифрата, но таму постои неформална индустријска зона. Постојат локации кои што која со децентрализацијата на властта во делот на управување со градежно земјиште им беше дадено на градоначалниците, они да се располагаат, да држат огласи, дел од нив отидоа си ја направија инфраструктурата до тие парцели и се продаваа. И сега продава уште и 400 плацови за индивидуално станување. Целото си изглед... населено место изгледа како да сте во Германија. Ама, еве ти инфраструктура. Не, гради сам. За нешто тоа што е комунизам. Тоа што е рече чвор да видим... на сите инфраструктури. Значи, молим ти се оди да видиш како изгледа. Да се инвестираше инфраструктурно. Кој е инфраструктурно? На коридорот 8. Близко е. Ама не зборам ја за пат инфраструктурно. Имате железница, имате автопат, имате социјална меѓу другите. Како ќе ме брзаш за дајте да се чуеме сите. Дајте Кире да постави уште едно прашање. Ајде Кире тема. Тоа ако се вратиме, да беа поинтензивни и во овој дел на коридорот 8, на железницата на тој дел и така натаму. Мора да признаеме дека ќе беа инвестициите и таму. Нема, ако се инвестираше само по коридор 8 и коридор 10, ние цела Источна Македонија ќе оставивме слепо срево по таа логика. Затоа што коридорот 8 оди на северот од државата. Ние од тие причини во Штип направивме инфраструктура околу зоната, таму се уште не е само зоната ова па сте велегрели у Виница лево десно да видите што е. Значи, Тондах, ова Винчини, ти реков ми нече Мебел Ви. Страшно. Него да идеме на второто прашање, Кире. Калифорнија. Е, па добро. Има второ? Што е да се нема? А, нема второ. Добро. Дарко, ме интересира, значи, со оглед на предвидувањата за наредната и годината потоа. Ако во 90%, значи без зависиме од случувањата во Европска унија, без оглед на напорите сега да се разводни тоа.
Ако предвидувањата за наредните две години за пораст на БДП не се поголеми од 2%, ако не грешам, дали тоа значи дека без оглед на тоа дали стапката е сега реална 30 или 15 остава невработеност, дали тоа значи дека во догледен период и таа реална стапка која што постои нема можност да почне да се намалува? Значи тоа што е направено до сега е направено, постигнато е, и тука ќе кои би биле можностите при осека на странски инвестиции? Веројатно наредната година нема да биде бум и во таа област. Па не би можел да кажам сега дали ќе биде бум во носење на инвестициони одлуки од компаниите, но големи проекти ќе влезат во напредна фаза на реализација. Значи, двете најголеми инвестиции од аспект на број на вработување, што ги кажувавме, Дракселмајер и Кромберг и Шуберт. Едневе што се 4000 во Кавадарци во завршна фаза, која ќе дојат 2500 Кромберг и Шуберт во Битолско. Тие сега почнуваат да ги примаат луѓето. Во Кромберг и Шуберт, значи, во овој момент имаат на обука околу 50 луѓе. До март некаде следната година треба да примат 500 луѓе. Или до... Така. Значи, во текот на цела година бројот на вработувања кај нив ќе расте. Кај Дракселмајер, и тоа не збориме сега за 10 и на 20 вработувања, но за стотици. Кај Дракселмајер... Добро, 6000 нека бидат. Се вкупно. Од 270 колку што евидентира агенција за вработување... Не, сега зборам дека има проекти во делот, значи, и кај градежните компании. Да не го забораваме, гради забрзано и ќе влезе уште поинтензивно темпо. JVR Holding, тоа е овој турската компанија што гради во аеродром. Ќе влезе во напредна фаза реализација на автопатот Демиркапија-Смоквица. Очекуваме да почнат со работа некои од поголемите инфраструктурни проекти каде што финансирањето е обезбедено. Значи, два од енергетските што беа спомнати, Луково поле и Бошков мост. Таму сега главен проблем се еколошките студии што некои невладени организации малку создада одложување, а тие невладени организации, ај сега да не шпекулирам, делува како да се од некој што стимулирани да се буни, од некој што не сака да види тие проекти да се реализирани, тоа овде во Македонија. Стално е дел од игра, не е валјда нешто ново за... Не, тоа не е ништо ново, но тоа предизвикува одложување. Значи, голем дел на инфраструктурните проекти, кај што финансирањето е веќе обезбедено, ќе влезат во реализација следната година. Тоа ќе се значи... Ова е нов податок. Обезбедено е финансирањето за Луково поле и за Бошков мост. Да. За двата проекти. Луково поле од Светска банка, Бошков мост е од ЕБРД. За изградба? Да. Не е за проект? Не. Обезбедено е. И сега Луково поле да дозвола е проблем? Да. Тука се чека, треба да се изработи. Во една дена, каде се... Кој за Луково поле мислам некој був дека беше проблем, кај ќе бил, до кај ќе била водата и нешто слично. Не се сеќавам за Бошков. Фирми со постоен број на. Ма која е динамиката за почеток? Не може да се каже. Не, следнава година ќе се почне со градење на двата проекти. Не знам во моментот сега да не вртам по документи. Гледај, едно од моите офроуд емисии се има. Да ги оставиме бурбовите. Нов податок е. Не, обезбедено е финансирање. Не знам дали сме го соопштили, тоа на за двата проекти е обезбедено финансирање. Не се тие проекти кај што се збори за нив. Проектите се, значи, веќе одобрени договорите се подпишени. Ти благодарам. Мирка? Не, на Дарко да му одговори. Поентата да беше дека тие објекти, значи, ќе ги градат компании со постоен број вработени, они нема да ангажираат. Па, не би рекол, затоа што не се работи за мали проекти каде што може со постоешките вработени да одговорите. Ке мора да се примаат голем број на нови вработени таму. Во крајна линија, прашањето ми, поентата ми беше, дали има владата согледување при ваков раст на, значи, бруто домашниот производ, при криза во Европската Унија, дали ќе има позначајно намалување на невработеността во наредните 2 до 3 години? Дали имате проекции, размислувања? Дарко, нема толку невработени бе 270. Не. Значи, јас реков, нека си, и нека е стапката и 15%. Добар, келнер, значи, не спорам со стапката. Не велам дека се... Еве, нека се 100.000. Невработени наместо 200. Тоа ставите. Видите, значи, не е... Постои позитивна корелација, но таа не е идеална.
повеќе врзано колку ќе биде вкупното ниво на инвестиции во државата со намалување на бројот на невработени, отколку со толку како ќе биде стапката на економија, на растот на економија. Точно е дека ако имаме повисока стапка на раст на економијата, може да се очекува позначително намалување на бројот на невработени. И тоа се случуваше 2007-2008, високи стапки на раст, брзо намалување на стапката на невработеност. Значи, таа корелација е позитивна. Но има ефект на кастење. Односно, дел од овие инфраструктурни проекти, дел од овие странски инвестиции што се најува, дел од нив очекувам дека ќе донесат позитивни одлуки и ќе ги објавиме и од она што го работиме, можат значително можат да влијаат и ќе влијаат на намалување на стапката на невработеност. Колкава во овој момент таква проекција барем јас не знам дека сме правиле. Сега имам прашање за збор вице-премиерот, за Бошков Мост и за Луково поле, затоа што е нов податок, овакво интересно. А не, види се, има една од офроуд моите емисии за сите вештачки езера, погледни, сеќе ти е јасно. Кој ќе емите? Шо ќе ми е јасно се, каде нема езеро? Ни во Бошков Мост, ни во Луково поле нема езеро, како се? Ама, да, да го држиме за збор до година, ќе видиме што се случи. Кај знаеш дал ќе биде? Не, сигурно дека нема езеро. Избори ќе идат. Меѓутоа има има одење таму и кажување ова е ова, овде ќе ќе почне, има све комплетно, ќе се знае све. За Мирки имам прашање, меѓутоа значи еве за Бошков мост, ако те интересира, 65 милиона евра се обезбедени со заем од Европска банка за обнова и развој, 42 милиона ќе бидат сопствено учество на ЕЛЕМ. Тендерска процедура за избор на добувач на опрема и градежни работи ќе се одвива во периодот ноември 2012 февруари 2013. Ја сега нема да го реализација на проектот 2013-2016. Што се податоци од ЕЛЕМ? Знам дека сме работеле са... Имам за Мирка сега. Све оно што е потребно да се направи, се прави. Нема застој во процедурата, но оно што ние треба да го направиме. Тоа е оно што ние може да го направиме. Затоа реков, од оно што се овластување на владата, можности да влијае, ја верувам дека од идеалниот капацитет 100%, ние сме над 90%. И нешто многу повеќе тука не може да се направи. Значи, ја ќе се обидам да... Да отворам прашање, преку прашање кон Мирка. Значи, ова емисија постои 7 сезони. Пред 6 сезони, значи, во втората сезона, ја отвори темата за хипотекарната криза во Америка и светската криза. Кога ја отворивме, прво отварање ми беше со Мирка во емисија како гостино, што е во најстарото студио, ми се утепа од смејање сите. Вклучително и од опозиција, и од позиција, и од оваа влада, и од онија бивши најразлични министри за финансии и слично. Се здробија од смејање. Потоа, се обидов да направам емисија со некој економист кој ги разбира тие работи, и Мирка ми е сведок, може да потврди, каде што барав економист, стручник да дојде да збориме за економската криза. И ја има, ја нема. Не можев да најдам. Ми се нафати и овој Кикеновски професор, имал други професори, дека ќе најде... Се сеќаваш ли како беше? Дека ќе ми најде, не... Се откажеле двајца, не може да зборат, оти не знам, да, имал Любов, докторската дисертација моја, американците финансирали, не знам, 300 чуда. И на крај Самак. Не може да најдам човек, и на крај Мирка вика викнио Благоја Самаковски. И дојде човекот да каже. Ни се изнасмеја. Години и пол подоцна, две години, првпат во мојата емисија се прозбори на овој простор, па дури и во поголемиот дел од Европа, за дабл дип, за двојната криза. Пак не се смеја. Дури кај одредени од владата на ВМРО да помеја кој ќе има дабл дип, ваму таму нешто. Не, ме некој сети, остај сега тоа ти. Значи, реално, политичката врхушка, позиција, опозиција, кризите не ги видо. Не ги погледна однапред. Иако имаше светски навестувања, имаше професори. Ги видуа во оваа држава, таа таму во кошулата и овој овде во джемперчето, тие двајца. Зошто е тоа така? Мислам, кај сме сега? Дури и сега Мирка, кој ќе каже, ама знаеш, за следната година ова, она, пак се некако се не верите. Зошто не сме оптеретен? Одма ќе ти кажа. Зошто они не видуа? Не мораме, он гледаш, треба да води сметка да не каже збор повеќе. Да не се замери. Они во реалниот политички сектор функционира и мора да пази. Тоа е нормално. Јас и ти немаме кочница. Можеме послободно да ги видиме работите. А професори... Собираме...
Тие или се да на, ги кажете. На, како се вика, на... на лажичка. На лажичка. Ниф, мозокот им го обликува некој ментор од надвор. Они ќе ти цитираат што рекол некој. Ага. Ама они сами немаат активен... А добро, не ли е срамота за сите тие колумнисти, да ова да пишувачи, економисти, не. Што некој друг видел тоа? Ризике. Некој стручник за пирамиду. Кој сака да прифати, а утре да не му испадне прогнозата точна. Второ. Од еден од министрите на СДСМ, Поповски викаше, ние, од како ги се случи, од после ќе дадеме суд. Па така е. Од напред ништо, толку ма, не дан... Ма затоа на почеток, од го прашав министрите, ништо од развој немојте да планирате, ако следната генерација се образува по овој систем по кој сме. А кај нас, тие реформи во образование и во здравство, најтешко идеја, као што видовте, затоа што таму е елитата обштествена, која не го препушта просторот, не сака да излезе на јавен пазар, не сака да биде проценета, евалуирана, оценета, стандардизирана, бидејки. Тоа ги загрозува нивните позиции. Ние, додека не ја воспитаме првата македонска генерација од градинка до универзитет, по сосема друг систем образовен, нема да имаме. Вака ќе само... Секоја влада ќе лепи мене, затоа ми е се едно. Веќе, кој ќе доаѓа на власт? Стално ќе биде мерката што направија оние пред нас и што направивме ние. И секогаш она што ќе биде, нели? Следна ќе биде подобра од онаа предходната. И тука ние ќе се заглавуваме у проценти. Овде кај има суштествени проблеми, пошто гледам, многу ја цитираат Америка, не знам, Македонија, во која корелација е со Америка, која се... Стратешки партнер. Ама немој, молим ти, се споредуваме, два света, два... Но, ќе кажам нешто добро во функција на тоа. Првиот говор, после кризата, кога си ја признаа, нели, постоењето на болеста, на Обама беше тој. Првата мерка е во образованието, сосема различно образование за нови услови. Кога имаш изменет свет, кога имаш различна конкуренција, кога имаш поинакви вредности, за да ги пречека спремно таа земја, ако сака да обстане. Ние овде, као уште, се пимпламе, се... ја не знам више ни шо збориме. Имаш ли за влада? Значи, да искоментирам за... Да, сакам да искоментирам. Значи, се надевам, не нападнав никого партиски. Се морам двата табора, третиот, да го социјален либерал, се извинувам. Значи, можеме ли ние базично да се договориме, затоа нас ке ни се смеат. Нема да разберат кога ќе им кажете дека светот ќе се смени до непрепознавање. Да, ние ја сме... имам снимка од емисија, нека ми покаже некој текст 2006. Така, кога најавивме враќање на Русија, тој друг, на сцена, некој текст нека ми покаже. Се смеат, нека се смеат. Кога се смеат дека кризата е шанса, да, за одскок, негирајки ја целата еволуција, дека од големи кризи излагаат нови вредности. Па нормално, нема други модели. Ама сето тоа се учи низ образовен процес. На влада да му деме? Да. Дали вие, како влада, размислувате, еве додека ви трае мандатот, дека тоа е ваш дел од вашите функции, освен овие секојдневни проблеми, да ги решавате? Да ги поставите, темелите за создавање на нова реалност во Македонија? Ќе ви кажам, во еден дел лично мислење, во еден дел малку за политиките во овој сегмент. По мене, најголема обврска на секоја политичка елита или особено на нашава е да создаде нов систем на вредности. Не сме живи и здрави. Кога ќе го смениме системот на вредности, да луѓето сакаат и да видат со своји очи дека и се наградени, доколку вложуваат труд, платјаат даноци, ги следат светските текови, ги почитуваат по старите, коректни се едни кон други, до тогаш ние ќе имаме спор раст и таков животен стандард како што го имаме. Кога ќе го смениме системот на вредности, тогаш сите работи постепено ќе се дојат на своје место. Тогаш нема да биде релевантно, дури еве, и ако се вратиме на данокот, дали ќе биде тој рамен или прогресивен, доколку се согласиме дека сите треба да го платиме и да не го криеме.
тогаш ќе можеме да направиме и идеален систем во тој дел. Шведска размислува да го укине кешот како средство за плаќање. Да не постои зато, хартија. Да не постои хартија, затоа што 2% од трансакциите се одвиваат во готовин. Само 2% во државата. Тоа е систем на вредности. Значи, таму се прифаќа дека сите работиме легално во рамките на системот. Кој колку го бива, кој малце и колку има среќа, колку труд вложил, така ќе се биде и награда. Некој ако ради икс причини природата може би не го надарила со тоа што треба за да ќе биде соодветно заштитено од државата. Но треба да имаме систем на вредности кој што тоа го кој што тоа го овозможува. Е сега прашањето како да дојдете до тој систем на вредности и тоа е сега голема филозофска расправа, но да се обратам на образованието. Не е тајна дека оваа влада сега да не прозвучи како да се на митинг и има вложено најмногу во образованието. Меѓутоа лесно е човек да излегува со политичка декларација ние ќе направиме најмногу за образованието и тоа да го кажуваш пред маса на луѓе. А еве да не го викаме тоа да видиме што е направено. И дали е тоа што е направено е доволно направено. И од каде си почна? Значи, проекти во образованието. Еве од прво бесплатен превоз за учениците. Тоа е направено. Бесплатни учебници, направено. Дисперзирани студии. Може да дебатираме за квалитетот, јас тука имам сериозни забелешки. Направено. На сите деца кои што некои од нив немале можност нивните родители да им купат компјутер, направен е проектот компјутер за секое дете. Преведени се учебници од светските универзитети. Се купуваат сега голем број на лаборатории. Повторно сега ќе ви кажам, проектот, тој проект на пример може да се подобри, исто како и проектот компјутер за секое дете. Кај секој проект можете да направите значителни подобрувања, но која е интенцијата? Интенцијата дека се грижиме за генерациите, правиме реални обиди, има реални подобрувања и има кога ги правите проектите има можности да ги сработите подобро. Некој може да го критикува овој или оној проект, можеше вака, можеше онака. Прво го има проектот. Па може да дебатираме дали можело подобро или не можело подобро. Предходно го немало. Предходно го немало. Еве сега околу законот за високо образование, тој се носеше, па се критикуваше, па професорите се бунеа и слично. Нето ефект денеска знаете што е една година после тоа. Двојно повеќе научни трудови од нашите професори отколку пред неколку години. Тоа е резултат на таа реформа. Ги форсираме луѓето да одат напред. Бројот на стипендии што се доделува. Ние првпат јас честопати еве со Ивица викам, како немаше во моје време можност да ако се запишам на некој од првите 100 универзитети, државата да ми плати. Одма, ја, на пример, сигурен сум дека голем дел на наши деца, тоа не мора да е голем дел, нека се тие 20 и 30, ќе може да отидат на некој од светските универзитети, денес ќе го имавме тоа како кадар. Немаше да се отиде. Мислам, ние сме 20 редуцирани дел од многостранство, еден дел од високото образование. Ама денес тие деца што ќе отидат со овие програми ќе се вратат за 10, 15, 20 години. Дел од нив се веќе и вратени. Новиот ректор што е на универзитетот во Охрид на овој за компјутерски науки е наш докторант кој што работел во странство, човекот е кадар од светски калибар, сега е вратен. Тие ќе ги вратиме. Значи во делот на образование има уште многу што може да се направи. Проекти за градење на нови училишта, не ја знам сега бројката, но изградени се, реновирани, негде се само тоалетните, значи санитарните чорови или како да ги наречам се јазли. Не е проблемот. Тоа е создавање на услови. Кадрите кои го изведуваат образованието и по кои програми што добивате вие утре. Може тука, тушкиот инвеститор што ќе ви ги гради зградите, не може да обезбеди работна сила, не зборувам ја само за високо образован кадар, по стандарди кои, да речеме, нема да ја упропаста таа зграда. Ако ние овдека, уште имаме учители кои не се интересираат или... Ја сакам да дополнам ова, значи, дали како влада имате концепт, мајндсетот на работа во државна администрација да го смените во Македонија. 90% од младите, дури и тие што завршуваат сега средно образование, кое што им е задолжително, затоа што сега е задолжително. Тоа е уште еден проект. Мислат да се вработат во државна администрација. Имате ли намера да правите сериозни реформи во правец на, не знам,
дека во државната администрација нема луѓе да се вработуваат. Ќе се кратат. Ако мислам не е популарно, не, се не е популарно за владата да крати. Не да биде тоа главниот извор на вработување. Се подготвува, сега нов закон за јавната администрација, каде што квалитетот на работата ќе биде предмет во нивното оценување, бидејќи мора да ги подигнеме стандардите. Ние сега, но колку Македонија, мораме и за нашата реалност да бидеме свесни. Прво треба да ги спочитуваме критериумите од рамковниот договор во однос на процентуалната застапеност. Тоа е нашата политичка реалност и тоа... Ама лошо испреговаран договор, еве ги постои. Не, не, вака сега. Прво, тој процент треба да се исполни. А колку меѓувремено врзоскоро на рамковниот и колку е зголемена администрацијата од дента кој сте ја почнале? Дајде ова да завршиме, нема молим да администрација. Сега со вработувањето и на цифрите ќе го министрот за информатичко општество и администрација ќе опрашате за цифрите се излегуваше неколку пати. Сега ако треба да ги повторам овие цифри кои што ги кажал, треба само да ги повторам цифрите. Мислам тоа нема да доде некоја вредност на ова што го говорам. Ајте, молам, сакам да слушам одговор од него. Не, значи, она што сега го работиме, се обидуваме да изградиме критериуми и начин на оценување на администрацијата и на селекција на администрацијата, користејќи искуства од најстарата администрација во светот, од англиската. Та е едно е, треба да создадете законска рамка, друго е, она што го верите вие, мајндсет или начинот на размислување. Нашата администрација, не во целост, но во голем дел, е позната по она одговор, вика, не може. Ова може ли да се направи? Не, прво кажи, не може, а потоа, па после ќе видиме. Тоа не се менува преку ноќ. Јаве сега, покрај овие законски измени и слично, мислам дека обврска на секој министер е преку личен пример и инволвирање на што поголем број на луѓе околу себе, ако он верува дека го има тој систем на вредности и начин на функционирање, да го пренесе на што поголем број од луѓето. Значи, јас често пати држам, со станоци, кога има дали инвеститор, домашен, странски, компанија, независно или некој посериозен проблем, со различни структури од различни министерства, со цел да им се презентира тоа дека и внатрешното задоволство е поголемо доколку му помогнеш на некого да си ја заврши работата. И дека може да се најде решение. Значи, во 90% од ситуациите кога се кажало не може, може да се најде решение, ако се пристапи дека може да се најде решение. Зошто системот на казни него, како може да ми речете дека не може? Тоа се друга работа и тоа е направено. Штитени синдикално. Не. Значи, една генерација тука е најдрастичната, најдрастичната реформа, може би во делот на администрацијата е кажено, но не се да се фокусирам во делот на казните. Именно, па законите се сменети во делот на управната постапка, вака дозволете. Значи, доколку некој бара било каков тип на услуга од страна на државата или некој државен орган и не му биде одговорено во тек на време, тоа обяснувае на неколку пати, казните се изрекуваат не само, значи, треба да го пријави тоа на управен инспекторат, казните се изрекуваат не само на тој службеник, него се качува до структура на министер. Така, има. Значи, и казна до 15.000 евра. Едно е да ги стимулираш, но треба да има и морков, треба да има. Ма вие ми кажувате дека е донесен пропис. Прописот е донесен. Во колку случаи до министер е дојде на ваква казна? Ја не сум чува. Имаше. Ние токму тоа на трибините им го говориме на луѓето. Не, кажа 3-4 така дека имаше. Па не, до министер мислам дека не е дојде на се уште. До градоначалник ќе дојде, но ќе дојде, верувам дека ќе дојде. Ние апелираме до граѓаните да користат таа законска можност, да ги пријавуваат, бидејќи би сакале да нема застој, но ако има реално некаде каде што тие се оценувани и едноставно администрацијата е спора, да се направи еден пример дека и министер може да биде казнен. И тоа ќе биде добар знак, условно дека и министерот може да биде казнен, но повеќе би сакал да не дојде тоа, односно да немаме такви. Значи, добро, ви одговорите, значи, дека системот на вредности нов, ќе го градиме еволутивно и
Комбинација со стимулација и казна и користејќи на искуство од англиската администрација. Горе доле ќе мораше малку да завршуваме, затоа Кире сакаше да дебатира на она што Мирка го кажа, не? За кризата. Значи она, оке, 2006-та околу која предвидел кризата и како ја перцепирал. Да, за тој дел. Добро. Мал его трип. Да, трип. Не, имам видео снимка. Имаш видео снимка, еве медаља, оке. И не се појавиле, не друго зборам. Се шала. Одиме натаму, не, одиме натаму за ово Македонија. Не, смешно е што вие како политичари не сте го виделе, тоа ми е многу смешно. И тоа е малце смешно до негде. Не, многу е смешно. Многу е смешно. Мора да идеме сега понатаму. Која година беше емисијата, само да се извинувам? 2007. 2007. Ке ви дадам. Ние сме визионери. Некои како политичари така. Јас сега да не звучам како на митинг. Никола Поповски исто кажал како, кој ќе бидне, ќе кажеме што е. Има друг момент. Најодговорни понатаму се политичарите, ама оние на власт. Ние мора да се сетиме сега на една работа, дека на почетокот на тоа време, господинот Пешевски, не знам дали даваше такви изјави, но премиерот и министрот за финансии сигурно велеа дека сега е моментот во кој што во овие услови на криза Македонија ќе профитира и може да направи многу голем раст. Па би требало да биде така. По која основа? По секоја основа, дека големите ломови извлекуваат креативна енергија кај најпаметните луѓе и барат излезни решенија. Ама тоа не може тебе да ти го кажа. Тоа значи дека вие, а бил вице-премиерот и бизнесмен, кога така официално некој ќе ви каже нешто, играчите на пазарот во економијата се адаптираат на таа работа. Ајде да не идеме толку назад. Тука е проблемот што вие ништо не видовте, а ние видовме се. Добро, вие имате медалјата. Одиме само. Не ми треба медаља, не ми треба. Него тоа е слепило твој. Затоа што она ти кажува дека кога има голем. Може еднаш да ми остаеш. Еве за лани. Цела емисија. Еве за лани. Еве за лани. Еве не се пишува лани. Еве уште ова. Ајде да не одиме толку назад. Лани е доста. Минатата година, Ставрески. Па не можеме го убедиме до не знам кој месец оваа година. Дека стапката на раст не може да биде 4,5% во услови која сите више ја видовме кризата. Ако ти кажуваш на почетокот на таа година, и јас и многу кажувавме дека ако имаме нула, и уште не сум сигурен дека ќе биде нула. Ете и ти медаља добиваш. Ја добивам медаља. Дај да го чуеме човек. Па чекај, не може да Светска банка ги менува постојано прогнозите. Па не, ама он мисли само 4,5%. Нема, ајде така. Доаѓаме и сега, уште и стои. Банка, Министерството за финансии, и Светска банка ги менува. Министерството за финансии стои уште на 2,5%. Затоа што финансите не ја сменила проекцијата се уште. Направи ребаланс. Се сетите негде таму во март-април. И направи ребаланс. Направи ребаланс на 2,5%. Денеска, не, тоа е изјава на министер за финансии. Знаете банка што значи тоа? Го прават. 2,5% и уште стоиме на тоа. Министерството за финансии нема сменето. Не, Кире, зошто имаш двојни стандарди? Само тоа ми интересува. Како си научен така? Ај доброто сценарио. А она ти вика еве ММФ 4 пати правиш ова. Ставрски ти е гувернер таму. Не, не важат или ништо не важи што. ММФ кога дал? Кире, која е последицата, која е штетата од таа изјава кажа? Никаква. Не збориме за фалби и за критики, збориме за процент. Економијата најверојатно ќе расте за 4%. Како мислите вие? Која е штетата? Па тоа тоа што сите играчи на пазарот се да играчи на пазарот. Не, берза не ја вели. Тоа може да е неодговорна изјава на политичар, се согласувам, но дали има штета? Тоа значи дека буџетот го правиш на таа проекција. Господине Жоро. Чекај се. На 4,5%. Тоа значи дека внатре сите проекции што ги правиш внатре, колку ќе бидат капитални инвестиции, колку ќе потрошиш за ова или за она, ќе правиш таа ребаланс, може тоа постои. А чекај, ајде натаму, ревидирањето го направивме. Тоа повторно викавме дека Тоа чека да ве прашам. Во цела Европа е така. Да, се се движи ради Европа. Не, не. Министре, може ли утре да се бидејќи све се движи врз основа на тоа што се случува во Европа? Не, не. И како не? И важно. Раз... Важно е. Да се даде оваа влада оставка, да завршиме со избори и ние значи не ни треба влада, ние само ќе одиме на бранот на тоа што ќе се случува во Европа. Па и јас се противам на тоа ти се што го сугерираш. За ништо не се противиш, ти не решуваш не, не, ама ти се фиксираш дека овој како се вика тој Ставревски не знаел, излажал.
направил лоша проекција. Да. Тие проекции ги прават... Така е, почнеме 2600. Да, затоа што, затоа што Светска банка, ММФ ви ги кажуваат, ви ги диктираат и на секој три месеци ги корегираат. Се е тоа стандардизирано. Е, како не е тоа? Имаме различни, имало и порани владите и сега имаат различни со ММФ и Светска банка. Колку корекции направи ММФ и Светска банка за... Али, дали е тоа проблем? Нека заврши, па ти скоментирам. 2,5% се, и ние закочевме на тоа. Не правиме ревеланс. Иако врачињата знаа дека ќе има крајот, ќе биде 0 раст, или ја мислам според мене дека ќе имаме минус 1%, меѓу 0,5 и 1. Ние уште стоиме со таква проекција. Немаме медалја, не знам каде му најдам се. Ти дам микрофон, немаме. Во однос на тоа дека кризата е шанса, јас абсолютно се согласувам со таа теза. Со која? Дека кризата е шанса и јас ке решам дека е шанса која Македонија делумно ја има искористено. Како? Во која смисла шанса? Која смисла? Не, не, добро, ајде, стварно. Мисле, по-друго ке кажете нешто. Не, ако може по-пристојно само. Да се однесуваме. Значи, во услови на криза, голем број на компанији се соочуваат со преиспитување на својата собствена стратегија. Различна е стратегијата на компаниите кога функционира, зборам за мултинационалните компании кога на глобално ниво има раст и гледаат како да освојат што поголем број на пазари, поагресивно инвестираат во маркетинг, а помало е влијанието или фокусот што го имаат кон кратењето на трошоци. Во услови кога има криза, компаниите природно се насочуваат како да заштедат што повеќе од ресурсите, како да дојат до поевтин производ. И тогаш почнуваат да се преиспитуваат каде ќе ги лоцираат фабриките, што не би ги лоцирале на тие места доколку нема криза. Овие што се дојдени, Кромберг и Шуберт, и вторава Дрекселмајер, се дојдени токму како резултат на кризата. Ние сме биле на вистинското место да разговараме со нив, да се сретнеме, но тие го имале овој проблем. Го имале проблемот на светската економска криза и зголемениот притисок врз нивните цени. Викаат, добро, треба да бараме алтернативна дестинација каде ќе работиме. Погледни го сега, да се погледне Johnson Controls, мултинационална компанија, годишен обрт, не знам, 40-50 милиарди долари. Во време на криза, носат одлука да прават втора фабрика во Македонија. Нема подобар доказ дека системот функционира доколку странска компанија, мултинационална, која е во државата, вика втората инвестиција тука ќе ја направам за време на криза. Тоа ти покажува и верба во макроекономска стабилност, верба во политики, верба во квалитет на кадар, верба во инфраструктура од некој што со пари влегува во работата. Не со зборови. Нив не ги интересира политика, нив ги интересира добивката. Johnson Matthey, исто, мултинационална компанија, таа е таа што е најголем извозник е нас, во време на криза, вели, ние во Македонија ќе го дуплираме капацитетот. Зошто? Задоволни сме од владата, задоволни сме од даношните услови, задоволни сме од вработените, задоволни сме од условите во зоната. Тоа е шансата во време на криза. Дали ќе ја искористиш или не? Можевме и повеќе веројатно да бевме уште по агресивни. Е сега во однос на растот и проекциите. А да само тоа една секунда пред малце кога Жоро каже дека ова година имате имаме 79 милиони. Во второто тромесечие има инвестиции 800 странски инвестиции 800.000 евра. Последните податоци јули август инвестициите се 0 евра. Знаете и тоа, и тој податок. Пред малце рековте, знаете како? Кризата се влијае на се тоа. Како сега ми кажувате дека... Да и шанса и влијае. Ова целото се кажувате. Ова што го кажав е реалност. Дали ви се допаѓа да го слушнете или не? Ама вие две работи различни. Па различни се. Кризата има позитивни и негативни. Дали тоа значи дека ние треба да навиваме да потрае кризата сега? Така ли треба да? Ама не се за работи на навивање, се работи на нешто што се случува. Се работи да го правиш она што можеш да го направиш во соодветната ситуација.
Треба да во секоја ситуација да се прилагодиш стратегијата. За да ја завршиме емисијата, сите да имаат во однос на расход, ако може, бидејќи беше искоментирано во однос на проекцијата. Значи, за разлика од другите институции, кои што не управуваат со буџетот и кои што имаат целосна слобода да си аменуваат проекцијата секој ден, ако сакаат, немаат никаква обврска кон никого, нити последици од тоа, ако денеска каже дека растот е 3, утре е 4, задутре е минус 5. Значи, кои институции други? Не, за разлика од Министерството за финансии. Министерството за финансии, врз основа на своите проекции, го проектира и го извршува буџетот на Република Македонија. Тој не може секоја недела, секој месец, вие да пренесувате нов буџет. Самата постапка за носење на буџет трае, сами знаете, месеци повеќе. Буџетот за следната година веќе се работи цел месец и тој ќе продолжи во следниот период. Мислите вие, податоците во Министерството за финансии и тековните проекции се верувате поточни од тие на Народна банка? Или се на еднакво ниво? И соодветно на тоа се прават прилагодувања во однесувањето и во исплатењето кон буџетот. Не е необходно да вие секој месец излегувате со нови проекции, бидејќи тогаш било несериозно. Ако вие кажете сега ќе одиме со овие проекции, тогаш, оно што го кажавте, треба да се тргне кон ребаланс. Се забележа веднаш на почетокот на годината, кога ќе треба да се направи малку порано од вообичаено ребалансот, и тој се направи. И ништо страшно. Доколку се утврдеше дека има потреба, ќе се направише и нов, се утврди дека ребаланс во оваа година немаше потреба од таа причина. Што е драстично различно за народот, ако утре Министерството за финансии излезе, ние вршиме корекција на проекцијата за раст на Република Македонија од 2,5 на 1,5%. Па нема на никого да му се смени ништо во животот, ако се каже нов податок. Политиките, значи, тие податоци, зборам за излегување со информацијата. Не, нема тоа. А реалните, значи, реалното однесување е она што е што соодветствува на... Сега, за да бидеме колегијални и да бидеме фер сите, у последниот сет, во вториот дел од емисијата, единствено што немаше право, односно не го искористи правото да... На дискусија и на прашање беше да. Жоро, така да завршиме со... Едно прашање постојано би сакал ова, бидејќи кај буџетот сме. Ние правевме некои анализи на буџетот и се забележуваат некои вака драматични, ако можам така да кажам, одстапки. Тоа е една тенденција прво за зголемување на некои трошоци во буџетот за, не знам, патувања, грејење, телефони за наредната година во вредност од 20 милиони евра. Тоа го забележавме вака како некоја стапка. И второ, она што јас сум вака повеќе заинтересиран, загрижува таа тенденција дека армијата постојано се намалуваат средствата, стигнаа до 90 милиони, а полицијата од 130 на 155 се зголеми. Но и тоа не е важно. Да речеме дека постојат некои безбедностни ризици, внатре организиран криминал и така натаму, кај што полицијата треба, можеби, повеќе да се екипира. Мора да ја брани границата на место војската. Гледам дека има хеликоптери, се вооружуваат со некакви моќни оружја, полициски хеликоптери. Значи, ракетни некакви системи. А понатаму некакви софтвери, исто така, од безбедносен аспект во полициската опрема. Кај армиската опрема имаме многу малку вложувања и дури имаме тенденција нели на подфинансирање, условно речено. Пред се, нели, по стандардите на НАТО, веќе сме далеку под оној процент на издвојување за армијата за стандардите на НАТО. Има одредени експерти што мислат дека причината за тоа е токму блокадата за наш прием во НАТО, па можеме малку да одлагаме, евентуално ако не сакаме. Не, Обама рече нема да идеме у војни. Да. Што да фрламе пари? Тоа е едно, може да е и така, но ние имаме и нешто друго. Ние сакавме да правиме, значи го направивме оној академски пилотски центар со Израел. Идејата беше да академијата наша и така натаму да правиме бизнис од армиска обука на некакви, не знам, кај соседните земји. Пилоти и така натаму. И таа приказна некако тешко ни оди затоа што има многу малце луѓе што се пријавиле на академијата за пилоти. Значи дали тоа не знаеме добро да го изрекламираме, но дали оваа тенденција на намалување на буџетот на арама, а зголемување на буџетот на полицијата, значи дека едноставно ние, не знам, одиме кон полициска држава?
од армиска. Не сме више армиска. Добро, чека. Да, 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 да. Проста е работава. Сигурен е светот, ние сме западно надворешно обезбедени. Значи, при тоа има тенденција и кај други држави да го прават тоа од регионот. Значи, да не бидеме критични само кон Македонија. Јас би го нарекол тоа прилагодување кон реалноста и кон потребите на она што навистина и треба на Македонија. Реално, Македонија еден момент многу поинтензивно инвестираше во војската со цел да се постигнат тие НАТО стандарди, но од други причини не затоа што не сме ги постигнале стандардите, туку од проблемот со името не може да влеземе таму. Од друга страна, ако погледнете, полицијата реално има потреба од дополнителни ресурси. Тури и повеќе од ова што се инвестира и ова е работа со скратен буџет, бидејќи во реалното функционирање на државата вистинска функција секој денно врши полицијата, не војската. Војската стои на страна за некакви други сценарија и нашите меѓународни обврски, особено кон НАТО за учество во тие сили, добро е познато, ги исполнуваме на највисоко ниво, повеќе и од членките на НАТО. Значи, таму немаме проблем. Веројатно, кога ќе стане поизвестно влегувањето во НАТО, кога ќе решиме проблемот со името, може да се очекува дека дел од тие НАТО стандарди ќе треба да се доисполнат во делот на опрема и ќе се направи веднаш тоа одведно прилагодување. Тоа не е нешто комплицирано. Полицијата реално на терен се соочува со предизвици кои се малку специфични за Македонија. Поради етничките односи, поради окружувањето со соседите што го имаме и мислам дека треба да дадеме подршка во тој дел. Мислам, сега не се даваме зборам и како народ да се разбере дека и она што се издвојува за полицијата не е расфрлање со пари. Вие нема да ги видите нашите полицајци издотерани или сите дека се во не знам какви возила или дека имаат не знам какви плати. Не се работи за тоа. Сепак и тие реално функционираат под поскромни услови отколку што реално би требало да бидат. Но тоа е нашата реалност. Има и обврски во нај првиот дел кои што се пренесени од минати години кои што треба да бидат сервисирани и дел од буџетот е наменет за тоа. Но, бидете сигурни, оваа влада нема да трансформира Македонија во полициска држава, нити има размислување, туку форсирање на демократијата по секоја цена, но заштита на народот од оние кои што не ги почитуваат законите е исто една од определбите, една од пете стратешки приоритети и ние на тоа ќе обстанеме. Тоа беше да... почитувани гледачи вечерашнова емисија каде што гостуваше вице-премиерот Пешевски во оваа емисија каде што дебатира Јаневски, Боцевски, Наумов, Велиновски и Димитровски. Верували или не, траеше точно 3 часа. Така да можам да замислам колку ќе трае доколку да кажеме дојде премиерот Никола Груевски, веројатно ќе трае 6, а доколку дојде Бранко Црвенковски, кој нема да дојде, ќе трае 12 сата. Те не гирам. Ако дојде Груевски, нема да си стигнеме дома. А Бранко Црвенковски не функционира дуго другешки. А не може. Нема шанси, ќе си отидеме блиц. Ќе каже што има. Ништо ги познаваме. Добро. За крај и за пред да ви посакам добра вечер, односно во случајов е добро утро. Последното моје прашање, кое нема врска со економија, може и има, ама нема врска. Името. Не твое, не мое, наше. Го даваме, не го даваме? Во однос на името, ја често велам, најголемиот економски предизвик со кој се соочуваме е проблемот со името. Меѓутоа, не сум јас дел од тимот што работи на овој проблем, но она што до сега го имаме кажано, обстануваме на тие позиции. Ќе видиме што ќе се случи. Нашата интенција е, значи, стратешките интереси на Македонија да не бидат загрозени и ќе останеме на тоа независно, значи, од притисоците што постојат од Грција, но тоа е тоа. 21 година сме у... Ти благодарам за учеството. Се надевам дека мина убави 3 часа овдека, со нас 6 мина. Ви благодарам на сите, почитувани гледачи, се гледаме идниот петок со исто така многу интересна тема. Пак ќе биде гостинка Мирка за другите ќе видат.